Zdravo Makedonijo, zemljo vo koja se teče kako pod konec, što bi se reklo. Od ime napred, silno cvrsto i pred se i nad se so zaštiten identitet. Еве видео приказ од нашата реалност. За да инвестирам, да го искористиме, за да инвестираме повеќе и да станеме дополнително независни и самоодржливи во поглед на производство на храна, енергија и економски развој. Додека преговараме со Европската Унија, веќе придобивките се видливи, придобивките се видливи, придобивките се видливи. Се гледаат придобивките, како не се гледаат? Видливи се дури и транспарентни, што би се рекло. Ваква слична интервенција на природата на некои 6-7 месеци пред катастрофата на избори имаше и поранешниот премиер, а денес стратег во СДСМ Зоран Заев. Може да одели не повеќе од 10 минути. Конечно. Конечно може 20 години да имаме попис во нашата земја. Тоа е многу важно, верувајте, за Делчево, за истошниот дел на државата. Уште една придобивка од враќањето на Заев во СДСМ. Распад, систем. Дека им оди генерално со таблите е доказ и следниот прилог. Односно, што би рекол Бојан Маричич, како што се гледаат придобивките од преговорите со Европската Унија, кои не се почнати, се гледаат и придобивките од инвестициите кои ги обезбедува оваа власт. Но иако второто од трите свечени отпочнувања на изградбата на коридорите, премиерот Димитар Ковачевски ја најави со зелено знаменце. До сега нема поместено ниту камче. Оваа табла зад мене останува да сведочи дека некогаш тука половина влада дојде да го отвори почетокот на изградбата на коридорот 8 од оние делници кои што треба да ги гради Бехтел и Енка. Исто така останува да сведочи и ова искривена железна рамка на која што стоеше таблата пред да падне, додека владата веќе има дадено над 167 милиони евра за изградба на делниците од коридорите, но на терен се уште не можеме да видиме дека нешто се случува, односно дека се отпочнати градбите. Колку што е почнат коридорот, толку се почнати и преговорите со Европската Унија. Од име на наредната табла, која исто така падна, тоа е онаа табла на Бујар Османи. Тие се наоѓаат во општиот дел, за кој што нема писмен извештај и нема гласање, и оттука не може да бидат пречка во напатот на државата во Европската Унија. Како падна оваа табла, па Бујар ја турна. Прилично сум сигурен дека Бугарија постојано ќе формулира нови барања. Прилично сум сигурен дека Бугарија постојано ќе формулира нови барања. Прилично сум сигурен дека Бугарија постојано ќе формулира нови барања. Бујар Османи е свесен дека зад барањето за уставни измени се кријат нечесни бугарски барања. Бујар Османи е свесен дека зад барањето за уставни измени се кријат нечесни бугарски барања, но и натаму инсистира дека тие мора да се случат. Се разбира тоа што самиот се демантираше и во интервју за германски фац призна дека ќе има нови барања од Бугарија и дека позади барањето за уставни измени има нечесни намери. Не му попречи во тоа да продолжи да се прави глупи август и да не се согласува со собственото мислење искажано во тоа интервју. Но освен тоа што немаме среќа со рекламни паноа или табли, генерално се друго е под конец во нашата држава, па така, после 7-8 месеци најавување дека ќе се измени законот за плати, Ковачевски ексклузивно повторно најави дека ќе се менува законот за плати, ама пополека, без многу брзање. Прво, тоа зголемување на плати беше направено врз основа на одлука на Уставен суд и затоа беше формирана во рамки на владата работна група која што е составена од министри од областта на труд и социјалата и економските ресори, кои што ќе треба да изработат решение, кое решение ќе биде одржливо и нема да биде пак предмет на поништување од страна на Уставниот суд. Така де, не по своја волја, туку со судска одлука, беа приморани да земаат 80% повисоки плати, а сега ќе формирале специјален тим кој ќе работел на ново законско решение. Божем, ќе измислуваат вселенски брод кој треба да не однесе на Марс, па 7 месеци не можат никако да откријат како да си ги намалат платите. Може би не можат да се договорат за дефиницијата, дали треба да има кратење на платите или платење на кратите. Не станува збор прво за платење на кратите, за платење на кратите. Воедно, своји аманмани на оваа тема има и еден сирот човек, кој освен својата дребна плата од околу 2000 евра или нешто над 2000 евра,
нема од што друго да живее. На шефот на дипломатијата Османи му е важно што ќе се случува со неговите примања, затоа што тој живел само од плата. Не мислам дека е за фалење кога политичари велат не ми е важна платата. Бидејќи тоа некако као да кажува јас не живеам само од плата. Јас живеам само од оваа плата и се разбира дека ми е важно и мислам дека платата влијае и за квалитетот на луѓето кои што се решаваат воопшто да се вклучат во политиката. Не мислам дека е за фалење кога политичари велат не ми е важна платата. Јас живеам само од оваа плата. Живее само од својата дребна плата, 2000 еврулиња, па парили се тоа. И не било зафалење, вели, ако каже некој политичар дека не му била важна платата. Тоа значило дека сигурно има и некои други приходи. Добро, ајде сега, Бујар, да се запознаеш со овој човек. Мојата плата, како прв вице-премиер, е 70.000 денари. Јас во животот не сум работел за помала плата, кога сум работел во приватниот сектор. Значи, ова ми е најмала плата некогаш во животот. Видиш, од ова може да заклучиме дека баш на ова твоје другарче не му е клучно колкава е платата кога ја има честа да работи за доброто на државата. И не е добро, Бујаре, да велиш дека Артан има други извори на финансирање. Тој има само добри пријатели. Зошто првиот вице-премиер од собственик на речи се десетина возила сега тврди дека останал без свој автомобил? Кој е фамозниот комшија, 35-годишниот Бла, кој е толку добродушен, што му давал на груби да го вози возилото вредно околу 70.000 евра? Се правда дека се возил со аудито на својот сосед и пријател, бидејќи не му се исплатило да има свој автомобил, кога цело време го имал службениот. Нема логика за политичар, министер, кој што се служи со службено возило, нели да инвестира во приватно возило во 4 години. Губи во вредност. Ете, платата не е пресудна, бре, кога имаш добар комшија кој ќе ти даде да му го возиш аудито вредно десетици илјади евра. Чисто онака, бидејќи е добар комшија. Партијата на Османи и Артан Груби од друга страна исто така не живее само од парите, од платата, кои ги добива од државата. Туку, исто како и Артан Груби, со помош на пријателите. Најчести институции кои префрлале пари на контото на фирмата на Арберија Дизајн се раководени од кадри на ДУИ, како што се Министерство за политички системи и односи меѓу заедниците, Министерство за образование и наука, Министерство за надворешни работи, како и Државниот универзитет во Тетово. Токму оваа фирма е добитник на тендерот за свидетелствата, како и за рамковната прослава на площадот Скендербек. Само тендерот за свидетелствата тежи над 130.000 евра, а додека за рамковната прослава 100.000 евра. За форумот преспа на фирмата и биле префрлени 46.000 евра, а додека речиси 90.000 евра, Министерството за образование и наука им исплатило на Арберија Дизајн за превод, лектура, графика на учебници за основно и средно образование. Арберија Дизајн во една година се јавува како значаен донатор на партијата ДУИ. Првиот човек на Арберија, Хасим Хамзин, не е нов за јавноста. За изборите во 2015-тата за партијата ДУИ донирал трикратно повеќе од лидерот Али Ахмети. Ете, колку е полесен животот кога човек има добри пријатели. Нема да ти е важно за колкава плата работиш. Пријатели ке ти даваат да им ги возиш колите. Тие ке имаат среќа на тендери, па како пријатели ке ти донираат назад во партијата, која назначува министри во министерства, од каде срекните пријатели добиваат тендери. Вие сте на голема срекна фамилија, а Бујар смотаниот само од плата живеел, иако носи среќа и самиот тој на други луѓе. Министерот Бујар Османи ќе потроши речиси 2 милиони евра за само една конференција која треба да се одржи во декември. Елмедин Адеми, внукот на поранишниот министер Абдулаким Адеми и неговата градежна фирма Еуровија од Жилино, ќе добијат еден за преку 8 милион евра за преадаптација на спортската сала Борис Трајковски во пресред на министерскиот состанок на ОПСЕ. Градежната фирма Еуровија за неколку месеци добила на тендер неверојатни 4 милиони евра од државната каса. Исто така оваа фирма и нејзиниот собственик Елмедин Адеми важат за најголеми донатори на ДУИ за 2022 и дури го имаат надминато законскиот лимит. Е, мој Бујар, пак да живееш само од плата. Што да се прави, бре, кога човек е чесен? Но од твојот труд ќе се усреќат донаторите на твојата партија. Навистина, бре, многу среќа има во ДУИ. Лото да играа секоја недела ќе добиваа седмици.
Државна лотарија на Македонија го закупила поранешниот ресторан Фестина во Визбегова за неверојатни 2,6 милиони евра на 10 години, а мрежата на фирми завршува кај бизнес партнери поврзани со зетот на Али Ахмети, косоварот Куштрим Смајлај. Радио Слободна Европа анализира како лотарија на Македонија избира на тендер ресторан за свадби, кој се наоѓа на периферијата од градот за користење на деловен простор. На последниот ден од мај, лотарија објавила јавен повик за закуп, но резултатите за избор останале тајни. Само еден месец предходно, ресторанот за свадби Фестина во Визбегово добива нов собственик. Го купува фирмата Hey Doel, која е регистрирана само 2 месеци предходно. 3 месеци подоцна Hey Doel склучува договор за закуп на деловен простор со Државна лотарија за сума од 2,6 милиони евра во период од 10 години. Hey Doel е во собственост на Армин Машович, поранешен бизнис партнер на Ерџан Сулковски во Пацифик Петролеум. Ерџан Сулковски пак е поранешен бизнис партнер на зетот за ќерка на Али Ахмети. Ете, видиш, лотарија раководена од поранешен шеф на кабинет на Артан Груби изнајмила објект на периферија на Скопје. Собственост на бизнис партнер на човек кој пак бил партнер со зетот на Али Ахмети. Исто така, лотарија има поделено тендер и на Арберија Дизайн од околу 290 000 евра за ребрендирање на корпоративниот бренд на лотарија. Арберија Дизайн според тендерите кои ги добила очигледно е супер успешна во речиси сите сектори, па така од Државна лотарија преку една јавна набавка добила речиси 300 000 евра за маркетинг услуги. Од откуп на учебници за МОН, па преку маркетинг услуги за лотарија, Арберија работи на технички работи во Министерството за надворешни работи, за снимање видеа и емитување во живо од секторот на Бујар Османи преку еден тендер добиле нешто помалку од 140 000 евра. Ај, мајката, не само од лотарија, туку и од МНР на Бујар Османи се офајдиле донаторите на ДУИ, но без црни мисли ке ве молам. Луѓето сигурно живеат и работат само од плата и само за плата. А премиерот Ковачевски мора да им верува, бидејќи тој не им верува на луѓе кои не работеле за плата. Премиерот застана на страната на Османи, кој вчера рече дека му е важно колкава плата ќе добива, оти живее само од неа. Ја во човек што работи без плата не верувам. Имам 25 годишно работно искуство и не верувам во луѓе кои што се подготвени да работат без плата. Токму затоа, веројатно, со тешко срце никако не успева да направи закон за намалување на платите на министрите, бидејќи многу им верува. Толку многу што води сметка тие да се хранат. Ем здраво, ем ефтино. Мешана салата 30 денари, тост 70 денари, рамстек 285 денари, јунашко со тесто 80 денари. Портпаролот на опозицијската ВМРО ДПМН го објави дневното мени од четвртокот во владиното бифе, обвинувајќи дека смрзнати цени има само во нив наместо во продавниците. Не верувам дека некаде се јаде по овие цени, во болница или во студентски дом. Па како да се јаде по овие цени во болница или студентски дом, кога на студентите априори не може ништо да им се верува, бидејќи тие само нешто бараат. Те учебници, те, не знам, 140 денари за исхрана, ви се молам. А во болниците, зошто не се јаде вака? Па ја знаете народната поговорка дека здрав на болен не верува. Па така и таче, веројатно не им верува, затоа само оние на кои тој им верува може да лапаат бифтечиња за 200-300 денари. Цените во законодавниот дом во август годинава биле уште пониски од овие сега во владата. Пилешко со тес се продавало за 109 денари, граф со ребра за 81 денар, ориз за 36, а мешаната салата за 24 денари. Созара не смее да заработува од своите услуги и затоа храната и пијалаците ги продаваат без маржа. Директорот Пеце Мирчевски денеска остана недостапен за сите, па не одговори на нашите повици и пораки за да појасни како точно се формираат цените за прехрана на функционерите. Како се формираат цените? Па лесно се формираат цените. Оди вака, на граѓаните ќе им ги поскапиш основните прехранбени продукти, за да собираш пари во буџетот преку даноци. Со тие пари ќе купуваш ефтина храна за функционерите и ќе ја продава созара без заработка или само за плата, што би се рекло. Истовремено, сам ќе уживаш во покачената плата од 80%, а пензионерите ќе ги тераш да шетаат по улици за да им дадеш покачување од 5,3 или 5,5%. Чиста математика, нели?
Актуелизирањето на менијата во бифејата на Созара доаѓа во услови на континуиран раст на инфлацијата. Последното истражување покажува дека над половина милион македонци се сиромашни и немаат доволно пари ни за храна. До крајот на годината се очекува околу 80.000 граѓани денот да го туркаат со 60 денари. А сега, над 440.000 граѓани имаат само 200 денари дневно во джебот. Иха, па со 200 денари на ден во влада ќе јадеш ко цар. Значи, не се луѓето сиромашни, само се на погрешно место, не се во влада. Ете идеја. Или сите да одиме во влада на ручек, или владата да отвори народни кујни, за да видиме и ние како е да се живее и јаде како функционер. Чорба за 60 денари. Е, кога сме кај чорбите и успешните политики на власта, чорбата, поточно гравот, уште еднаш им го свари холандскиот амбасадор Јан Коп. Корупцијата ги изведе парите од Европската Унија, додека непотизмот и понатаму владее. Изговорите го заземаа местото на реформите. И затоа сега Унијата чека на Македонија, а не обратно. Со овие зборови холандскиот амбасадор во земјава испрати остри критики и јасни пораки до надлежните. Не може во ЕУ, ако ги сакате само парите на Европската Унија, а не и вредностите, кажа Дирк Јан Коп. So what are you doing apart from piling up excuses to avoid meeting the requirements for membership? Why did you not finish your reforms 15 years ago, like these other countries? Instead, I keep hearing that somehow the EU is to blame, that membership is a shared responsibility, and that we are making you wait too long. The truth is that membership is your responsibility, and you are making us wait too long. After decades of massive support, where has our taxpayers' money gone? Ма каква корупција, човече, зашто ти зборуваш? Ние само бугарите, ако ги ставиме во уставот, и се ќе ни тргне на подобро. И какво е тоа прашање? Каде отидоа парите? На чорба во влада, каде отидоа? Еве, Артан Груби може да објасни, бидејќи тој своевремено работеше и за холандската амбасада. А сега работи од чиста љубов за многу помала плата, за наше добро. Доста ве гњавам со воведот, одиме на спектаклот кој е пред нас во вечерното шоу, во ова супер издание. Доаѓаат Бранко Геровски, Драган Павлович Латас и Агим Јонус. За прв пат, сите тројца на едно место, само за ваше задоволство и најинтересните анализи на сите актуелности. Ке биде жестоко. О да, о да, о да. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу, петочно издание, продолжува со нешто досега невидено во вечерното шоу, а не знам и дали овој состав сте го виделе било кога на македонски телевизии, ако било така, тоа било пред 15-20 години, па јас да не памтам, но на моја огромна, често дамна го договараме ова. Вечерва, заедно со мене се Бранко Геровски, Агим Јонус и Драган Павлович Латас. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер. Одамна вака сме, се роди идејата така да направиме еден состав на одлични аналитичари и јас, и да се гледаме ние вака циклично, не знам, на неколку недели, и да дискутираме за се што е актуелно. Еве, почна грејна сезона, па да ја загрееме и ние атмосферата вака. Како си пројдовте, ајде, летово на воведно вака, Геро? Како прв час. Да, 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 да се запознаеме со, нели, со публиката, да. Во кругот, како се вели на семејството. Ти се наоштри ли желбата за работа? Всушност имавме работно лето. Нели, во Македонија сите лета се работни, политички, јас не направих пауза цело лето. Планирав повеќе да одмарам, но таква беше ситуацијата и обштествена, и приватна, така што главно бе во Скопје ова лето, што е спротивно моите принципи, но тоа е тоа. Кога ќе влеземе во ЕУ, ќе одмараш, не се секирај, значи уште едно 20-30 години издржи и после ќе има одморанки. Агим, и ти вреден летово? Па работно помина. Викам летово, бидејќи допред 3 дена беше лето, така? Да, работно беше летото, не сум бил на одмор. Бев Ньюстар на базен 2-3 пути, со ортација игравме како први, така други на базен, и толку беше. Не ти правеа проблем на врата? Не ми правеа, ги знава са. Мои луѓе се одјаја па са. Латас, заврши сезонава на свадби. Да не беше на некоја позната свадба, вака?
На познатата. Не те видов на слики, да, на најпознатата сега од пред некој време. Не, не, таму не ми е местото на едно од најпознатите. Не су бил ни на Амди Байрам свадбата, а не су бил ни на последната што ти сакаш да ја спомниш како најпозната. Чисто да прашам. Летово државата се грижеше за мене. Нели, ја неам пасош, неам право да зборам, неам право да ништо, па седам дома, ми заштедува трошоци, ми заштедува кавги у фамилија, кај ќе одиме, што ќе одиме. Јас сум резервирала од март, ти сеќаваш ми менјаш у јули, тие муабити што ти се познати. Немаш ти пас така, кажеш, ама... Као не, Рашковски, например, замолил да го пуштаат на времето да се шета и му види, Рашковски, му Рашковски е дел од власта. Он има релација, има кај да се обрати. Јас сум опозиција и... Ти си народен што... непријател, меѓу не, првите три, веројатно, се уште. Од 49-та година, кога Джилас му е забрането да јавно се појавува заради вербален деликт, значи не убил никого, не украл, не се улувал, не тепал, не ништо, за вербален деликт за збор, јас сум по... Моето барање по Google и разговори со постариве новинари, прв кој добил одземање на пасош и забрана за јавен настап од вербален деликт. Е, сега, по прашање до судиката, таа ми дозволи да овој тип вербални настапи ги имам, зашто сум ја благодарен, под услов да не се говори за судењето за... други детали кои ќе ги почитувам во текот на емисијата. И се во ова ради една дупење уфича после два шамара. Че најлошо немаше, него те земал, тој те натерал да правиш. А, како човек со искуство на суд, тука прекинете со, така е, така, со, така, со детали и така натака. Ем ништо не дека ме муа цана киде. Слушай, да не сам договор. Да не се видиме пак за 7-8 месеци. Вака, да, да не сам договор. Ќе си чуту. Не, али е смешна е, мислам смешна е, абсурдна е хајката која што беше спроведена врз тебе и врз Лазаров и не верувам дека има врска со, т.е. сигурен сум дека нема многу врска со правда, туку повеќе со јавен лов на вештерки. Но, ќе дојдеме и до тој дел. Ајде, на почеток, слонот во собата во Македонија е... Така, навика да се навива за едни или за други, не барам изјаснување Израел и Палестина, но како медиумски геро, како се како ги филтрираш информациите, како се справуваш со различните информации кои што доаѓаат од различните вмешани страни и нивните поддржувачи, конкретно пред неколку дена експлозија, болница, меѓусебни обвинувања, кој е крив, кој е прав? Знаеш како е во Македонија, ние се делиме по сите основи и успеавме да се поделиме и по основа на навивање или подршка за едната или за другата страна во овој конфликт. За срек или за несреќа, јас сум еден од повозрасните новинари и од како памтам за себе, како размислувам, еве, на некој начин политички, памтам за Јасер Арафат, за Палестина, за Газа, Хезбола, за Западен брег, за Хезбола, Хамас, понов феномен. Така што горе-долу ние сме во тој филм долго време, од времето на неврзаните. Нели? Деновиве вестите што пристигнуваат се, како и вестите за војната во Украина, во принцип се филтрирани. Која војна во Украина? Дел се не помнам таква војна. Да, сега малку е да како да кажам. Како што е тишина. Војната во Украина губи ковидот сега. И како обично во војните, нели, прва жртва на секоја војна е вистината. Така што треба човек да биде внимателен. Ние се трудиме во Плус Инфо и во поглед на таа војна во Украина и во поглед на оваа сега, па можеме да речеме веќе војна практично во Израел, можеби, која можеби со потенцијал да прерасне во малку регионален судир. Се трудиме од сите страни да ги проследиме информациите, бидејќи самата ситуација таму е страшно комплицирана. Од почнувајќи од историската и актуелната инсталација наречена. Така, полемики до Библија се да, враќаат сега назад. Држава Израел, до внатрешните односи во Израел, до односите меѓу сите арапски земји со Израел и меѓу себе, тоа е една
тоа е една страшна компликација. Ако постои сложна некоја ситуација во светот, во смисла на геополитика, интереси, тоа е тој. Веројатно препораката би била за публиката, читајте се, не навивајте за никого, бидете против војна. Тешко е да не се навива, затоа што луѓето во принцип некако како во еден подкаст, спомнувам подкасти Рамба Рамодел со име на убава мисла, повеќе пати е цитирана. Разговорот во принцип се води на ниво на глупавиот. Нели? Меѓу 20, 30, 5 души, најглупавиот победува, на тој што има најмалку информации, тој што има најмногу, како да кажам, предрасуди, ги поставува своите тези и на тоа ниво се води разговорот. Значи, ако некој рече Израел е виновен за све, не знам и така натаму, тогаш дебатата се сведува на избор кој е виновен и на поларизиране лидерските меѓу. Дали си за Израел, дали си за Палестина, дали си за Русија, дали си за Америка. И тоа е едно примитивно ниво на дебата кое доминира. Треба луѓето да се трудат, ама тоа е, како да се каже, дека треба доматите да бидат здрави и црвени во лето, ама не мора се каже да се случи. А има ли стигма во обштество во наше дека ако си муслиман, по природно е да инклинираш и да ги сожалуваш палестинците, ако не си дека, не знам, си... Многу специфично прашање. Прво за Палестина да кажам, значи, просторот на државата Израел е у суштина Палестина, Филистин на арапски. И ако се земе историолошки гледано што се испослучува тамо, окупатор е Израел, во секој случај. Окупатор. Сите се они свои на своето, затоа што евреите потекнуваат токму од тој простор. Но и палестинците, феноменот на Македонија, и албанците се на своје, и македонците се на своје. Тоа е, таа е паралелата. И албанците во Македонија се на своје, со what? Со легитимно право, и македонците. Истиот феномен и во Палестина. Тоа малце културата на војување е подраматична. Да. И сега ако се земе во предвид кој е во право тамо, кој е агресорот, кој нападја, кој се брани, тоа е едно вечно прашање кое ќе остане и понатаму. Тоа прашање на војна или мир, на крв или вода и вино се влече уште од времето на кралот Ричард со лавје срце, крстоносецот, крусејдерот, и легендарниот историски јунак на истокот Сабахудин, Салахудин уствари, Салахудин, кој што се менувале еден со друг, кој го освоил од Иерусалим и кој бил уствари газдата на просторот. Таа борба на, наречи го сега, олицетворен во евреите, таа борба вечна на King Richard Elias Hart и Салахудин продолжува и таа ќе биде вечна. Што е опасно тамо? И многу паралели има со нашиот простор. Јас би можел на ова тема 3 сата да разговарам. Само два имаме, ке извиниш. Да, оно што е најстрашно тамо е иницијалната каписла за верска војна во светски рамки. Затоа што еден од најјаките манипуланци Да, добро, религијата. Религијата. Ама многу се измешани картите, тука се. Русија, условно речено, про Палестина. Дано специфична е ситуацијата таму, затоа што палестинците се во најголем дел. Ја мислам дека има палестинци и копти и христијани. Има, да, има и точно. Меѓутоа, овој најголем дел се муслимани, а исламскиот радикализам, панисламизмот ни светот кои последните 2-3 децени има експанзија, тоа може максимално да го искористи. Јас тврдам дека допрва во светот ќе има големи терористички акти. И тврдам дека подгревањето на обединувањето на тој исламски свет, а во функција на некаква одбрана на Палестина, ќе носи несогледиви последици. Да повлечеме паралелата со Македонија, Скопје, конкретно, е поделен на лева и десна страна на Вардар. Скопје веќе рамалах од левата своја страна.
Скопје веќе рамалах, имаш толку верски фанатици, имаш толку... На двете страни, да не испадне се муслиманите, се терористи тука. Не бе слободно, истата паралела е и во Македонија. Првата искра која, не дај Боже, ќе се инсталира на основа на верски антагонизам, ќе биде погубна за Македонија. А... Можно ли е такво нешто без замешателство од надвор и некој да сака да направи бели? Може, може, може. За се треба само две будали. Затоа што таа пирамида, тоа топче снег на врвот од брегот кој е одејки надоле создава огромна топка, е многу изводлива и многу лесна. Се зависи од тоа дали некому тоа потребно во моментот или не. Ти правиме паралелите со Скопје. Лата, сега те прашам, како ти одолеваш на теориите на заговор? Во една прилика го имам слушано токму Сем Вакнин, кој што раскажуваше за некој истражување 10 годишно, предпоставувам на Мосад или на некој од службите во Израел, во смисла на тоа колку луѓето веруваат на приказни наративи во однос на нивната веројатност. И вика, спротивно на вашето интуитивно предпоставување, колку е поневеројатна приказната, луѓето се посклони да веруваат во неја. За ова те прашувам во светло на тие хипотези, теории, за фолс флег операции, па, нели, од една страна имаме дали Израел предизвикува нешто намерно за да ја чисти Газа, од друга страна дали палестинците сами ја рокнале бомбата во болницата за гобинат Израел и така натака. Види, ја тоа поинако го гледам и секогаш сум гледал, поинако сум гледал секогаш низ математика, што би се рекло, каде е моќте, каде се парите. Значи, ние имаме од 2014-та, не од 2011-12-та од шарената револуција, односно арабската пролет, овој процес започнува кога паѓа Либија на начин на кој паѓа, со убиство на својот председател, кој е представено на начин кој потоа искочи дека не е така, на зборовите на Гадафи, упатени до Италија и до Франција, до неговите тогашни пријатели, првите години. До големи пријатели. Да, на француската и на италијанската влада. Не го правете ова во Либија, само од Либија ќе имате 2 милиони бегалци во Европа, што се деси. Потоа се редија други земји, за да заврши со Турција, со еден обид низ телефонски разговори, да се потикне народот против Ердоган, како што кај нас потоа се случи, со снимени и од никого не докажани телефонски разговори да се обори власт. Па продолжи потоа во Грузија, па потоа еве го во Украина во 2014-та и сега го гледаме Блискиот исток. Така да тоа е еден процес кој трае веќе 20 години на подготовка за една широка војна, која е веќе многу веројатна дека ќе се случи. Војните се водат со пари и со луѓе. Значи, за војна треба да имаш пари. Украина е пример, која ако не ги добие 20 милиарди од Соединетите Американски држави до крајот на оваа година, е предграѓанска војна. Зошто? Затоа што нема пари да ги исплати обврските од буџет, а тоа се војниците, ранетите, пензионерите, вработените од државна администрација. И ако они неколку месеци не ги добијат парите од кои единствено живеат, бидејќи економијата практично не функционира, ќе се борат против власт и ќе барат начин да преживеат. Значи, ќе биде личен мотивот. Тоа е првата работа. Втората работа, ако гледате низ историја, барем едно 3-4 илјади години, значи збориме о Стар Египет, никогаш не се десила ваква војна на цивилизација. Ова не е војна на држава. Зошто го кажувам ова? Ако во 80-тите и 90-тите радикалните левичари, кои често ги поврзуваат со Сорос, ама не е само он, нема он таква моќ да цел свет го анимира, значи они покрена еден цивилизацијски процес, кој според мене е процес на самоуништување, а тоа се еднополни бракови, неправење деца, дестимулација на младите брачни парови да прават заедници, маш и жена и да се врши репродукцијата. Па дури слушнавме и една изјава која, вака, да ја кажал некој друг, страшно би поминала, дека Европската Унија гради на се надворот, тоа е джунгла. Да кажеше тоа некој Рус, да кажеше некој од Бразил, да кажеше некој од Кина, мислам дека тоа ќе беше светски шок, ама ко кажа некој друг, па не беше. Прв пат во историјата, на иста страна, во некоја војна, се Кинези, со својата вера, нација, култура, цивилизација,
поголем дел од православниот свет, значи христијани, муслиманите, поголем дел, не поголем, него речи си цел, најголем дел од муслиманите се на една цивилизацијска страна, на другата страна се Соединетите Американски држави и поголем дел од Европска Унија. И ако ја нацртате вака линијата и погледнете цивилизацијски, што тие две страни ги разликува? Ги разликува единствено пристап кон тие екстремно либерални вредности. Иако и меѓу себе имаат екстремно различни... Се е различно меѓу нив, но само едно е исто. А тоа е отпор кон разбивање на семејството, отпор кон разбивање на нацијата, отпор кон разбивање на традиционалните вредности. Тоа ќе го видите и во Русија, и во Кина, и во Иран, и во Венецуела, и во Аргентина, и во Бразил. Може ли така да се гледа? 1000 километри се далеко. А некако само борба за превласт? Не, само подцртаја линијата и погледни што ги поврзува едните, што ги поврзува другите. А ја се подцрта во глава и ние сме некаде тука околу линијата. А, наше е да не бидеме дел од оваа војна, наше е да си ги следиме обврските кои државата ги превземала како членка на НАТО и наше е да не бидеме поголеми католици од папата. Значи да се бидеме кардинали, да си го следиме папата, ама да не глумиме дека сме папа или поголеми од папата. Има една се абсурдна ситуација, Геро, Путин испаѓа фактор на стабилност, да, извинете се. Значи кога и доаѓаме на крајот до Израел, нешто што беше предвидиво, наредните војни се во Грузија и наредните војни се во Азербејџан. Значи веќе се знаат, местата се лоцирани, шарените револуции се спремаат како подготовка на све друго што досега било. Како ова ќе заврши? Тука е проблемот што Израел има атомско вооружување, има 90 боеви глави атомски, што Иран не знаеме дали има атомско вооружување и можност, дали има готови боеви глави кои може би ги размениле со Русија во последни 18 месеци, бидејќи Иран и Кина беа најголеми помошници, сојузници или соработници на Русија и не знаеме со што е платена таа соработка, така да има многу тука неизвестни ситуации. Во Америка веќе исто имате јавна полемика, кој е во право, кој не е во право. Во право е секој пат тој што ќе ја добие војната. Палестина 47-48 година е определена која територија и припаѓа за да создаде држава. Пред 20 години тие се и званично придружени членки на Обединетите нации, што значи држава се. Косово дори ни тоа го нема. А од друга страна на Израел исто така му е определена територија. И се ви, ако ги видите мапите, 48, 72, 76, 80, 2000 и денеска, ќе видите дека палестинците ги снемоје. Нивната боја, жута зелена случајно на картата е покажана, зелена боја снемоје. Е, сега може да ја снема доле. Прво, Газа е многу мал простор, тоа е колку Скопје, 345 квадратни километри, а живеат 2,5 милиона луѓе на него. За 7 дена се бомбардира 17 школи на Обединети нации, горе стои УН на школото, се бомбардира болници на Обединети нации и загина луѓе од Обединети нации. Е, сега некјум да судам тука кој е во право. Тој Израел тврди дека Хамас се крие баш под види, такви стратешки објекти и дека користи Хамас како жив штит цивил. Воена единица која треба да репрезентира некоја политика, не е држава. Значи, тие не е, има државата председател. Не е држава. Као што Хезбола не е Иран. Значи, ти треба преговараш на своје ниво. А, многу теории има тука. Многу прашање има до граница на невозможност дека 2000 луѓе може да влезат у Израел туку така, а другиве да преспијат. Тоа е невозможно. Израелско-палестинската граница, условно да речеме кај Газа, јас сум бил во Израел, сум бил и на тие територии кои се окупирани, е најобезбедувана и најнадгледувана граница во светот. Таму не може пиле да прелета. Значи не може човек со точак да помине незабележано. Зошто дека зошто ова се случило? Како ова се случило? Кои се крајните цели и намери зависи од Иран. Ако иранците влезат во војна, тука крај нема. Без оглед што се они шиити, а овие другите се сунити, тоа е исто како Срби и Хрвативе, католици и православни. Тука нема крај таа војна. Оној кој ќе изгуби сигурно во таа војна е Европска Унија. Јас ова го кажав и за украинската војна така пред година и пол. Да, месец дена откако почна украинската војна, бев на една друга телевизија и реков: единствен кој сигурно ќе изгуби Европска Унија, која ќе се милитаризира и која ќе осиромаш. Под радарот поминува нешто друго, што за мене како новинар исклучително битно, знаејќи германската милитаристичка традиција,
тоа е дека во средо оваа војна, германците и британците имаат најголем економски штети, но германците искочија со војска надвор од Германија ефективно за прв пат по Втората светска војна. Направија договор со две држави, едната веќе е во функција, значи, од кои се граничат со Русија, тоа е Литванија, следниот е Естонија, за воени бази на Германија, 4000 војници во Литванија. Вчера, завчера направија договор со уште една држава, Молдавија, тие да организираат центар за обезбедување во смисол на информации, руска политика, руска пропаганда, така натаму, тие влегуваат и со војска и со политика низ Европа. Кога германците ќе решат да идат дранг нах остен или излаз на исток, да не заврши војната во Европа, тоа сакам да кажам. Ова све што го гледаме, Тајвани, Мајвани, Афганистани, Пакистани, чуда на крај да не заврши помеѓу Руси и германци во Европа. Имаше едно меме на интернет, деновиве се врти, ме инспирираше Лата со ова, вика војна ваму, војна таму, внимава ли некој на бугарите? И уште еден парадокс, Путин фактор на стабилност, односно сега човекот излегува, дава изјави, вели, не мислам дека конфликтот ќе се прелее, нема заинтересирани страни да го шират и така натака. Медиуми го цитираат, нали, како да заборавиле каков демон беше за нив до пред 10 дена. Епа, може би затоа е, меѓу другото и затоа е битно да внимаваме кога правиме паралели, например, сега меѓу ситуацијата во Израел и евентуално и сликата и обштеството таму и она што се случува, например, кај нас, или што се случува, бидеќи работите се слични, меѓусебно зависи, но не се сериозно, не се исти. Путин и Ердоган се единствените двајца светски лидери, Ердоган може би повеќе, бидејќи не е во војна, кој може, глуми, а и може да биде реално единствениот кој може да преговара меѓу едните и другите. Нема друг. Да биде фацилитатор. Ово е што ја има ролјата и тоа е стално, тоа го прави, нели? Тоа е таков лик. Битно е, на крајот на кришата, кога зборуваме за Израел и за ова што е актуелен конфликт, да знаеме дека, да, постои опасност од верска војна и се разбира тој што би можел да ја поведе верската војна, дефинитивно Иран, чие обштество, не можеме да правиме паралела, шиитското обштество во Иран, со да преме паралела со ниједно друго, особено на нашето обштество, бидејќи тоа е теократија во завршена теократија, како кажам, со сите посебни закони и така натаму, Е, сега, но треба знаеме дека, нели, Иран не се арапи, тие се персици, тоа е персици, друг свет. Тоа е друг свет, тоа не е арапскиот свет. Зашто се случува ова сега? Затоа што Израел, таа држава ја нарекувам, не јас, големи светски тишен, држава инсталација, Сем Вакнин ја нарекува колонијална инсталација, нели, на тој простор сега, се обидува и успева во последните години да воспостави дипломатски односи со најголемиот дел од арапските земји, да ги, бидејќи луѓето сваќаат таму имаат интерес во крајна линија тргува да имаат мир. Сепак е Израел економски гигант. Економски гигант. Израел е државата од која зависи дали ќе има вода и струја денеска во Западен Брег и во Газа особено. Значи, во такви околности, ова милитантно крило го спореди со УЧКМ, добро, коректна Хамас, кој никој не го сака, нели? Кој на секој му прави проблеми. И на палестинците. Да, и на самите палестинци, да. А зошто 16 години не се избориле против Хамас, ако толку имаат против? Ти имаат Фатах, едината, и Хамас, да, добро. Власт. Има борба меѓу себе, Ал-Фатах, тоа е на ПЛО на Јасер Арафат, организацијата да, која во суштина создаде државност на Палестина. Но 2006-та на вака нема избор. Но Хамас победи. Затоа што тоа е многу... Една е ситуацијата во Газа, друга е во Западен Брег, трета е надвор. Пазете, четврта е влијанието, огромното влијание на Египет. Огромен дел од овие луѓе што се во Газа се двојни државјани, дели, и на Палестина, како некоја полудржава,
и на Египет во исто време. Така да, таму има една сосема друга комплицирана динамика. Ја мислам дека станува збор дефинитивно вината кај Хамас тука да не си играм играчки, бидејќи тие почнаа со нападот со обид да се факторизираат во ситуација која ги губат позициите. Штом Израел ги средува односите и штом некој сваќа, аха, тоа може да биде во интерес на палестинците, в сушност, да се направи мир, спокойство, да се во тој бегалски камп, грандиозен бегалски, тоа е тој простор од Газа, едно големо Скопје, тоа е полно со бегалците, хаос. Колку територија на да. Скопски атар, како да кажам. Така што, треба да видиме, мислам, малко и оптимисти во смисла на тоа дека, видете се, на таа граница меѓу со Израел, од едната страна, нели морот, од другата страна со Израел, во овој момент има на 40-тина километри, 45 километри, толку е долга граница. 6 до 12 е вака по висина Газа, до 40 е по должина. Толку е горе. Зависите на таа граница, смешна граница во должина, во овој момент имате концентрација од 300.000 војници. 160.000, да, сега. Да. Подигнати. Така што, јас не верувам дека ќе дојде до верски судир, но ако дојде до судир со инволвирање на Иран, кој дефинитивно има нуклеарна програма, нуклеарно оружје и потенцијали, тоа ќе биде тоа еден огромен судир од верски размери, потикнат од оние митови од минатото, на кои, како да кажам сега, окей, ги гледаме, но модерната цивилизација треба сепак да има еден, хајде да речам, Монти Пајтонски агол, гледиште. Не идат на таму работи. Да. Вчера, даже додека се, јавно се спрема за голема војна. Вчера имаше иранскиот премиер пред студенти. Путин вели нема да има. Или не го слушам. Не каже ни дека има, се плаши. А и ја голема. Не, вчера имаше да. Иранскиот премиер, што е најбитна изјава, бидејќи он е највисок реален чинител во власта, Ајатола Хоци е верски, нели? Он пред студентите имаше предавање, сабале го читав на Телеграм, на западни медиуми, он изјавува, војна ќе има, Израел нема да постои. Значи, тука има едно прашање големо, што од Русите они добија оружје. Они побара авиони Су-35, кои се во моќ да носат атомско вооружување. Добро, друга страна, Бајден ти вика, го пипнете ли Израел, не. Оде во со кукуруз. И сега... види, Бајден, прашање колку Америка има пари да сервисира 100 војнени светови. Не доаѓаат два носачи авиона... Не зборуваме за голема војна се. Не, не доаѓаат два носачи авиона за джабе. Тој процес кошта, прво, многу пари, второ, ти ги повлекуваш од други стратешки точки, како што е Тајван и слични, и концентрираш на едно место. Британците праќаат свој носач на авиони. Израел има близу 500 авиони. Овие три носачи авиони имат околу 250. Тоа се заедно е повеќе од Иран. Но прашање е дали ќе биде само Иран. Ние имавме веќе 3 дена барање во пакистанскиот парламент да се фрлат атомски бомби на Израел. Кој? Пакистанската влада, која е донесена од американците, сигурно нема да го дозволи, а не е ни интерес на пакистанците Израел да им одговори на свој начин, но говориме која е реториката и како се спрема јавноста за нешто големо, за нешто крупно. Јас мислам дека можна некој па и лови политички поени со такви изјави. Не, тоа ќе пре... нешто види, што тоа не може да случи. Тоа 2 милиона луѓе, кај што разни, што рече преска Агим, разни случајни ликови влегуваат у јавности и прават политика. Не. Ова се традиции со векови држави. Они знаат што зборат. Нините политичари се врло јаки, моќни, школовани и образовани. Не зборат за джабе. Не е Македонија тоа. Па се од наша перспектива, како ние кроеме од дело, мислиме и Армани така го кроје, не кроје Армани. Согласувам, ама да не го исклучим и в моментот дека можеби степено на цивилизацијски развој е, не викам, различен. Ја пак ти кажам, бидејќи ако си спремен на нуклеарка да размислуваш... Македонија дека нема да влезе во Европска унија и Геро ме критикуваше пред 20-25 години дека таа теза ја држам, никош нема да влезе Македонија. Оваа Македонија за тогаш зборам, во оваа Европска унија. Некоја комбинација кој се деса, тоа е друго. Извинам, ја пак ти кажа, никад ни тад. Ни тад. Следи ја Германија. Затоа ме седна вас на двосет, така знае дека ќе се разбира. Следи што пре Германија. Единствена милитантна сила, историски, која војската ја става на сите сегменти во обштеството, збориме за векови назад, е Германија. Збориме од реал. Они имаат економија на колена. Франција економија на колена, првиот американски сојузник, Велика Британија економија, па ептен на колена. Но тие воено се шират.
отварат фабрики, најавува Рамштајн дека отвара фабрики во Украина за оружје. Значи, отварат бази на руска граница. Отварат фабрика за муниција во Литванија. Стоито тоа американско, германското општество економија ја преоптерето, они ти го прават. Тоа не го прават ни французи, ни британци. Го прават тие. И именом дека и кога се создава ни Палестина и Израел, целата територија била колонија на Британија и на Франција. Они се договориле кој до каде ќе оди. Не се договарале Обединетите нации, туку што основани, кој ги прашал нив. Е, сега доаѓаме до ситуација да видиме што ќе биде со Европа дале. Мене тоа ме интересира. Македонија да не го сгреши местото своје на европската страна да остане од економски причини пред се. Ние имаме работници по Германија, Франција и Италија. Ако таму и загости треба се вратат дома, а ние имаме скоро милиарда евра кои тие праќаат годишно, како се вика, во Македонија. Ние имаме најголема економска размена со Европска унија, кој ќе ни ги купува нашите производи и услуги и така дали, и така дали. Мене тоа ме интересира. Мислам дека премногу се грижи за земја која што е председаваш со ОПСЕ и Бујар Османи. Сигурно може да направи нешто и во конфликтот меѓу Израел и Палестина. Па може да го реши проблемот, може. А ким што мислиш? Може да отвори рецимо 60 коскарници со Арта груби на квадратен метар. Не, ништо ве пола сат збори се успов. Рама си стана, не забива. У пет. Види се, молим поновите питање, ти тек не на, на квиза и на времето дали, имаше. Молим поновите питање. Дали украинците во моментов се осекјаат многу изневерено, бидејќи фокусот веќе не е кај нив? Ова го прашувам за навистина тука и би можеле паралели да повлекуваме во однос на стимулацијата од Западот, па после... Види, се зависи од таа промена на интерес, колку аналитички да биле спремни за вакво нешто. Во свет на, мас разузнавање, планирање и спроведување на сите тие замислени акции, да не предвидиш дека и ова може да се случи, значи дека си зеленко. Јас сум сигурен дека една од опциите кои што лебделе во ваздух е можноста за ваква работа. Така да не мислам дека се разочарани, не мислам и дека имаат право да бидат на крајот на криштата разочарани, зашто и би биле. Оние до вчера беа Советски сојуз. И ден денеска внатре пола од населението на Украина плаче, као ние за Југославија овде. Добро, но денес не се сега и значи, некој им легол на територија. Имам информации од прва рука дека една маса украинци внатре се југоносталгичари, да ги наречеме као ние. Они се ССР носталгичари. Така да они се разочарени од неколку аспекта, не се само од аспект на дека се сега запоставени или дека сега допрва им се сечат многу чешми од кои што они пиеа вода и добиваа сила за, сева оваа војна. Мене ме секира нешто сосема друго. Вие во разговорите спомнавте неколку пати нуклеарни наоружување, употреба и не знам што, и така натаму, и така натаму. Мислам дека е последен секунд не да светот да се освести дека еден, значи мили, нано, микро, како год сакате мерете го, атом на нуклеарно вооружување да биде активиран на било кој простор на светов, отиде планетата. Мислам дека многу лесно манипулираме и многу лесно го употребуваме зборот нуклеарно оружје. Нема проблем, као фрли три бомби, ондека завршивме работа. Да, така е тоа. Пази, геостратешки борбата на истокот и запакот, и западот трае. Линијата на времето може би се влечеше по некаква таа железна завеса од источен и западен блок преку Балканот и источните земји. Меѓутоа, сега таа линија е крива. Границите се поместија и тоа веќе не е некако епицентрално на Балканот, таа некоја замислена линија на Ориент и Оксидент. Пред 5 века до Виена некаде доаѓала таа се, нели? Така да, интересите на истокот и западот сега се на неколку фокуса. Европа е секојаш некаде во центарот на интересот. Европа е секојаш во центарот, меѓутоа Европа е уствари ништо помалку лицемерна во својата политика во однос на Америка. Ако Америка ние ја сметаме како светски полицаец, ја не знам кој ја даде воопшто за право, се може звучи ова Роберт Опенхаймер и Алберт Ајнштајн. Да, Европа станува исто, мислам, еден фактор кој што почнува да не само кокетира, него и да уценува, да води политика во која што уствари тој незиниот, наречи го егоцентризам европски е во фокус. Значи, ние овдека живееме последици на што некој друг ќе одлучи, да се фокусираме на нашата средина.
и на нашето поднебие. Ние овдека сме, колку год да звучи несериозно, таква провинција, таква вукојебина на се што се случува у ствари во светот, да зависиме од тоа дали не сабајле некаде няху станал на лева нога и рекол поште прицни тоа дугмето или не отиде светот. Светот стана ефтин, светскиот мир стана ефтин. Значи, воопшто, светот стана ефтин. Тенденцијата на ниту еден фокус или било кој сегмент од светот дека нешто се развива во позитивен правец не постои. Како год да ги свртиш нештата, секое, и покрај тоа што е земјата округла, ќе речеме на секое чуше на таа округла земја, демне е некаква опасност од мега разорување. Се е прашање само на време кога една ваква повеќе сегментирана ѓурулќе ќе се обедини во една голема која ќе свика Трета светска војна. Имам добри вести за вас, ако верувате во вонземјани, има некои сведочења по документарци, сум ги гледал дека кога некој пат се обидел да активира, да ги стави во готовност боевите глави, малите зелени дошле и ги деактивирали затоа што тие многу се грижат за нас. Супер е таа приказна, како и другите, да, како и другите верски приказни. Извини, само една реченица да додам, оно што мене лично ме плаши. Политиката во својата форма како политика, дали е тоа микро, локална, геополитика и така натаму, изнаоѓа ги решенија секогаш. Што краткорочни, што долгорочни, меѓутоа решенијата се изнаоѓаат. 38 не е наш. Да, но оно што мене лично ме плаши е опасноста од еден мас религиозен антагонизм кој може да произлезе, од кој може да произлезе неверојатни штети. То, у Европа. Па генерално отиде ли Европа кој чеки 8 милиона муслимани легално се граѓани на Германија. Па пола Француска се муслимани. Пола Париз сигурно за Франц и пола Париз се муслимани. И Марсеј. 8,5 милиона муслимани се легални жители во Германија. Сега комунистите гледаат и викаат. Тоа е повеќе од 10%. Знаевме ние што правиме. Геро, сакам да те прашам, ајде, дали овие случувања сега меѓу Израел и Палестина може да му помогнат на Трамп и неговите амбиции во негово време? Човекот па и стварно не започна ниту една војна. Единствен американски председател од современите, да, у чие време немало нова војна. Или нова Бајден може да мислам, отиде во Израел човекот. Блинкен беше два пати во рокот 10 дена. Имаше три страшни гестови на Америка кон Израел, бидејќи од тоа кој ќе ја води Америка, нали, ако тие кивнат, ние настинуваме, зависи и расположението на нашите стратези тука во Македонија. И има една... И нашите стратези. Ние имаме стратези, а? Како не, најголем. Да. Има еден парадокс во американската политика, нели? Демократите почнуваат војни и републиканците ги затвараат војните. Не знам што ќе биде со Трамп, може би ќе биде фаворит на изборите, но знам дека според многу теории најуспешниот американски председател е Никсон. Всушност и единствениот аболициран американски председател е Никсон. И два пати губи, и два пати победи. Джералд Форд. Добро, тоа затвора војната во Виетнам. От која што не знаели како да излезе, тоа сватили дека се заглавени. И отвора Кинего, почнува детантот кој го завршува Реган. Тоа се најголемите одесигнувања во американската надворешна политика. Сега, што од ова се значи за Македонија? Тоа јас чувствувам дека Богдан сакали да сватиш муавет од наму и може би е паметно. Без разлика, како да кажам, на нашите овде, на нашиот начин на кој ја гледаме светската геополитика. Ние сме фантастични стручњаци во Македонија за две работи, за три работи, за футбол, одскоро за тенис и за геополитика. Значи, тоа е нашите клучни спортови. Така е, затоа што информациите сега достапни се на секого. Не е као пред 20 години, само американецот, германецот, русот, французот сега се паметни, зашто имаат информации. Са информации има секој. Тоа е така, но и порано сме биле такви. Има нешто во нас, нели, онако, ние знаеме дали ќе победи Русија или Америка, евентуално на крајот. Јгославија беше предводник на бројот на овци во Парагвај, сте го учили вие. Има многу вице да таа тема што беше предводник на алтернативата на истокот и запад. Така е, така е. Вие сте беа стручни. Државата е создадена од геополитика, нели? Имале ние кадар кој сега го неам.
сега добрата вест за Македонија е, за малку да се лобаеме, не само ние тука во студиото, туку и ја би рекол и целата ова политичка елита за која пред разговоров така неврзано зборувавме дека е пара елита. Добрата вест е дека Македонија сакал Геро, Латас, не сакал и така натаму, дефинитивно во поделбата на влијание, во поделбата на сферите на влијание, тоа е припаѓа и е дел од западната политичка сфера, од Европа. Така. И од западната политичка хемисфера. И ова е расистено некаде, според моји информации, во 2007 година, кога Путин, лично на тогашниот председател Црвенковски, во една прилика тука во некои средби на Балконот, Путин доаѓа, кога доаѓа Путин на Балконот, сите идат заедно се, нема се еден по еден идат, кратко му кажува, вие ќе бидете западни. Едно прашање, дали тоа значи дека ние се ослободуваме од синтагмата дека сме буре барут? Не сме ние, Балкан пишува. Балкан, Балкан. Ние можеме... Ама Балкан значи, и Турција. Дали се ослободуеме од синтагмата дека сме буре барут? Не, само сме балканско буре барут, не можеме да бидеме светско буре барут. Буренце. Ние сме буремце. За раки. Буренце. Билмиче. Мало. Да, бардаче. Бардаче. Кој може да напе голема пелја да се озбуди. Буренце, бардаче за барут. И дали и понатаму ќе останеме nowhere land, се вика на англиски. Оно што е важно, а ги ме дека... Чай, македонски зборители или све енглески, енглески, јас сакам да ја плаширам тезата дека со нашите овде дневно политички приказни за мора уставни промени до ноември не може у април. Мора ова пре некој ден, замислете, поради оној напад закана во Брисел, ја читам вести, се умрев од смејање, не може пола сад да се смирам од смејање, прекинале разговорите, скринингот, пардон, на поглавијето 11, а тамо биле Маричич и не знам кој ушел владал. Ау, се, трагедија. Која трагедија? Ау, да не кажам, да, што да, сега, да, што да, се да. Случило. Страшно. Значи, ние имаме, кога ги гледаме нови работи, гледаме многу од, како да кажам, со стеснета свест, фокусирана на нашите прилики, а си правиме филмче дека од нашите мали, ситни работи, всушност, зависи се и дека всушност се занимаваме со големата слика. Врага, врска нема тоа. Големата слика во основа е затворена црта, значи, овде нема да биде територија под руска окупација, влијание. Ја тврдам дека во Македонија никогаш историски, зборувам сега за последните 150 години, добро, немало сериозно руско влијание, или можам да речам скоро никакво. Да, имало Српска, тоа што бехме во заедничка држава. Пола период окупирани, пола период доброволно, заеднички, како одлука, нели... Геро, никад не си ни постоел од пријателю. Дозволите, молам се, извинам што те прекинам. Како никад не си ни постоел? Ти имаш распадната држава, кој те прашува кај припаѓаш? Македонија е мртво, неколку пати го јам спомнат ова, па ми забележале, зинат го повторувам, не може го сменам мисењето. Македонија е мртво магарена зелена полјана што го влечат вака со јужена кај Европа. Кај припаѓаме? Кој те прашува кај сакаш да припаѓаш? Не, никој не прашал ни 2007, ни Јалта, ни... Те прашал ли некој кој сакаш да припаѓаш? Вели, ние на западната цивилизација, пола скопите се муджахедини. Каде е стварноста? Знаеш каде е стварноста во Македонија? Во Македонија е стварноста, реалноста, вели дека ние не сме свесни дека државата ние е тотално распадната, ја станам доследен со таа теза, меѓутоа стојаме за таа теза. Имаме распадната држава која се лепи на приказната за евроинтегративните процеси, кои се единствениот лепак кој држи се некако да стои на свое место, иначе отидовме. Дали е кога 80% од луѓето ти викаат не по секоја цена? Да, ама дали добро, е, не во ред, пази, јас се согласувам да се разбереме. ВМРО ја има најздравата теза во моментот. Па нека ми се љути кој сака. ВМРО уствари го прави она што уствари е блиску до здравиот разум, до паметот. Вели, не по секоја цена. Вели, дај прво да го сочуваме достоинството, па после да разговараме. И не, економијата.
Како? И економијата. И економијата. Чекай го, она сама по себе ке треба да пази. Ја неколку пати зборев контра, меѓутоа седи, размишлеј, здрава логика. Дај прво себе си да се средиме внатре. Ама ме условува некој сакаш да влезеш у Европа. Ја у Европа и онака не влегувам. Приказните дека ние влегуваме у Европа 2030. Тоа се причу за мало децу. Бе. Ти ги слушаш овие што сек се вратам на ВМРО. Ама и да завршам по приказните за ВМРО. Најздрава теза е таа, дај да се средиме сами внатре. Да изградиме единство, да изградиме достоинство. И после достоинствени да разговараме за било што. Со век, со здраво зацртани црвени линии. ВМРО уствари во овој момент е единствената кој воопшто брани некакви линии. Никој никакви линии не брани. Не, СДС тврди... Што тврди СДС? Дека... Реториката ја знаеме. На Крстопат сме... Вчера викаше, вчера го слушам Бујар Османи, вика да не звучам како политичарите кои што викаат дека ова е клучен момент, но ова е клучен момент. Ма дај се, остати Бујар Османи, Бујар Османи седи на три агенди на три столици. Поминали. Првата столица му е албанската. Воопшто како филозофија, како политички концепт, како политичка платформа. Втората му е македонската, сеопште како вице-премиер на нам ништо да се разбереме. Лично немам ништо со Бујар Османи. Зборам за модел. За човек кој представува некаква политика. Втората му е македонската, затоа што како вице-премиер на Македонија по секоја цена мора да покаже и докаже дека се бори за Македонија со сите своји ставови, капацитети и така натаму. И третата му е сега стана нели председавач на ОПСЕ. By the way, ако ништо друго поради тоа што Македонија дојде на ред, не затоа што Бујар Османи е најспособниот. И сега ти имаш играш на три столици. Преко, како добро, да ги споиш тие три столици да создадеш единствен модел на човек кој работи за доброто на сите? Имаме во Охрид една поговорка за три столици, односно за три колови. Не можеш. Од еден на друг и трети и само да завршам ако смеам во врска со магарето, цртнатото магаре кое го мочат. Ајде ќе те прашувам за тоа. Ајде. Екстрахирај Европа, екстрахирај го европското прашање, екстрахирај ги евроинтегративните процеси. Кај сме? Пази, не сме ни мртво магаре, веќе сме позитивни вести, веќе не сме буре баруце, а сме бил мече со Ракивч или со некој кој да, со етанол некој. Пријателю мој, извини што се обраќам овака, меѓутоа ти си на царско кубурата, ме придружи мој. Си бил и ти останеш на цацко кубурата. Види, окей. Можда е сега така, ама не мора да биде така. Да, ние сме мали, да, секогаш нашата тоа, реалност... Си бил е малку спорно, ама ќе полемизираме. Нашата реалност зависи од тугите желби. Бос мовет, прај тебе, друже, имаш држава во која не знаеш да организираш политика никаква. 20% да. Ти растура 82%. Окей, ама... Што ти кажува тоа, дека си дека топ, не знаеш да организираш така држава. Може се вадиш 5 сата, може се вадиш джаветије. Самата географија. Ало, 20%. Растура, дрибла, гол меѓу ноги му дава на 80%. Добро, де, сега... Чекај, ајде. Шта е то труло у државо и Данској? Сега шта е труло? Околности, геоконтекст и така натак. Знаеш, шта е труло у држави и Данској? Одговорот не го знам. Одговорот не го знаеш, затоа што да знаеш, немаше да дозвиш 20% да те растура на 80% васијало. Ја давав отпор и таму сум кај што сум. Тие што не дали отпор, сега гледаат сеир и викаат зашо искочив на шарена револуција. Гледај се. И ќе се вратиме на почетокот, зашто одговарам сега, бар нешто да направеш. Не, ја поише за Македонија сакам да зборам. Јас со Геро само е уедно не се слагам од ова што го збори. А баш ке имам наградно прашање за тебе, после друго. Во овој свет на информации, каде што ја, као скопјанец, упатен новинар, да не речам Маков или таков, можам до информацијата да дојам преку Телеграм за секунда. Добро. Ако сум добро подготвен, образован, следам, знам да споредувам информација, дезинформација, бројки, со можни, неможни и тако дале, го имам истиот заклучок, го читам Илон Маск, кој е екстремно побогат, поупатен, све од мене, ама на крај заклучокот не е сличен по некои ствари со збора, значи дека на истите информации сме донеле слични заклучоци. Умре тоа, ние сме провинција во смисол на информација и знаење и така натаму. Кој знае, знае, уште, е, мојот син работи за америчка фирма од дома. Значи, исто е вреден колку американецот, само 4 пати помал се платен. Нема разлика. Македонија е битна или не бита. Македонија е добро што е станува во западниот свет. Беше контекстот на Србија. Ни во Србија нема антируско, проруско расположение. Нити има,
историска точка во последниве 150 години од Караѓорѓе наваму, која русите и помогнале нешто на Србија од економија до политика. Сега Косово е прашање, албанците се закана, па зато и во Македонија имаш проруски, и во Србија имаш проруски, и во Грција имаш проруски, па са и Црна Гора, зашто се плашат од албанската политичка и територијална експанзија. Не, него па христијанизмот е во конфликт со панисламизмот. Дие со геросме, па доаѓате на мојата теза. Па се сеќаваме и на 90-та година кога почна војната во Југославија, кога генерал Устинов искочи јавно да каже дека нема да дозволи Југославија да се распадне, ако Србија биде предмет на удар и ЈНА, они ќе помогнат. Нити помогна, Устинов го снема, војната се отиде. Обечава на Милошевиќ и за Босна и за све, на крај договорот го направи со американците. И сега, во економската размена на Србија, Русија не е во првите 10. Значи не е втора, не е седма, него не е во првите 10. Политичко е прашањето, затоа што единствени кои може да им помогнат по тоа прашање се Кинези и Руси. И во светот и кај нас проблемот е ист. Тоа е цена и резултат на глобализацијата. Го спомнавте Израел. Значи 47 се договорил светот, ова ќе биде Палестина, довде Израел. Денеска Палестина е 7%, Израел е 93% од таа територија. Би требало да биде пола-пола со Јерусалим као меѓународна територија, односно меѓународна заштита. Ние имаме рамковен договор кој не се поштуе, бидејќи сега секоја албанска партија како доаѓа и како доаѓа нови избори, они бараат све поише надвор од рамковниот, па и редефиниција на рамковниот. Напрочи изгубена вредност од како резолуција потпишана. У Совет за безбедност 15 души биле за, 12-4 која не се почитува. Ни Србите имаат таму 1000 војници и полицајци, како што пише резолуцијата, а Косово има своја војска и полиција, како што пише резолуцијата, дека ја нема. Исто така, имаме при паѓање на Берлинскиот зид и обединување на Германија, ветување на НАТО дека нема да се шири од Германија натаму. Се прошириве до една руски граница. Исто имаме сегде, исто имаме и кај нас. И кај нас не имаме устав, се создаде СЈО, направи пуздер, видоа кои се што се, кои се нивните цели и задачи, заглавија кој по корупција, кој по затвори, кој по други дела, и се доаѓаме овде. И се ме чуди како на никој не му текне дека на Вало Бучковски му застарела казната. Како на никој не му текне дека Али Ахмети и уште други двајца за Телеком, за Маджар Телеком не одговарат. Како на никој не му текне, ако му текне после избори, да види како сегашниот претседател на СДСМ, дали на вистина постојат оние имејл пораки што се вратат по Твитер. Што ги објавува Зоран Божиновски. Да. Па не е само Зоран Божиновски, други некои вработени во Телеком почна, значи кои се вратат пораките околу купопродажбата на околу земањето митото за Телеком. Тие други ми изгледаат преневеројатни за да се вистини, но... Не, за кој Америка има пресуда. Ја еве не измишлям. Америка има пресуда. Ја затоа вика, Бујар Османи сега има проблем со Америка, кога го руши Опен Балкан. Кога прави. Они се заврзани со Косово. Албанија и Косово се две различни цивилизации. Албанија е напредна земја. Да, во правос. Која има свој председател, свој премиер, своја опозиција, се градат патишта, хотели. И сега слушам и културолошки и сега слушнав една екипа млади луѓе од Скопје кои лично ги познавам, кои има тука фирма релативно вака средна, отишле во Америка. 120 милиона евра или 100 милиона долара инвестициски фонд донеле кој не ќе во Македонија да инвестира заради корупција, прецизно ти кажувам, туку парите ќе одат за хотели во Албанија. Македонецов ќе донесе парите. И македонците и албанци се соработува, албанците, зборам во Албанија, соработува многу принципелно, како што и србите и албанците соработуваат принципелно. И трговија, и политика, и се не смета. Нас не е проблем Косово. Косово кој е прво не е држава, не е ни обштество уредено, кој имаше етничко систење, зашто ако ги гледате пописот преди по бомбардирањето на НАТО, тоа се две ситуации. Косово кое го загрозува и Скопје. Не можеш да кажеш дека не е тоа држава. Тоа е моја проценка. Прво не е држава, не е членка на Обединети нации. Нема естаблишмент, не, дека не е држава, се нема интегритет и суверенитет. Членка на Обединети нации. Тоа не можеш да го збориш. Е па кажеме на Израелецов. Што што бомбардира за Палестина и на Американецов и на Инглезов кој отидоа. Косово значи, завршена причина. Ние во Македонија до 99-та имавме состав на етнички албанци кои се генерички македонци што би рекол он. Кај што се родени свој на својато, кај што се родени прецизно збора свој на својато, ние потоаме 300.000 бегалци и имаме веќе вртење и на политичката и на културолошката клима. Денес слушаме во Македонија дека бизнесите кои арта груби ги прави со косовари и со бугарска мафија.
Косоварите, он ги донесе да копаат у рек Битола, да имаат лечење. Во Македонија со исти статус како македонците. Он ги внесува во други дејности овдека. Косовари, не албанци. Косовари. Зашто многу брзо за тоа, како се вика, корупцијата, со не може се договориш. Албанија е територија која е сериозна членка за Европска унија, не како Македонија. И која е членка на НАТО. Ова не е под надзор. Морска обала, бе, а бе, не само тоа, не си се организира, луѓето успеа да го решат проблемот на висока корупција на времето. Си крадел, дај ги парите назад. У обществото изгради пут, школот и реко ми рече, ке то судим условно. 3 години и чао. Така прави и Србија, така прави и Бугарија. Само кај нас не може. Значи, проблем е што нема почитување на договори никаде. И никога не обочитување на вредности. Тоа создава корупција. Извини, okay, и никога не обочитување на вредности. Епа, после нема. Македонија ги руши собствените ама вредности. Ама ти ако не почитуваш договор, што јавно е познат и подпиша, па ја ние имаме договор со Грција, у реду. Го подпишале, го подпишале. Ти си као граѓанин. 93-та, зборува за привремената спогодба. Така е. Ти си као... Не, збориме за ова што заедно го подпиша. А, за Преспански. Збориме. Он го подпиша Преспански, ти си као граѓанин должен да го почитуваш договорот на твојата држава. Ја не се слагам, он не се слага. Личност, Геро, можда, ти не се слагаш. Ама не, кога потпишала државата, си дужен да почитуваш и да иницираш притиска за промена на тоа што не ти се допаѓа по легален пат. Но мораш да го почитуваш. Ама таму пишува дека ние до влез на Европска унија некои мерки требаше да применеме неутрента. Се наслов, латас, две точки. Мора да го почитуваш преспански договор. Секој акт на државата мора. Агим, и договорот од 2000 факторот на стабилност вечерва ми е Геро договорот дека договорот на Охридскиот договор ја исто не се согласува. Затоа не се согласува ни со Охридскиот договор, но мора да го почитува. Ало, за која држава збориш кога таа иста држава тебе ти ги уништува сопствените вредности? Се нешто што ти дигна глава, што ја донесе Европа овдека, што направи некаков прогрес, што инсталира барем некаков современ up to date ано домини момент на современо функционирање, го гази и го ништи. Еве ти земи тамо кога да за Милчо Манчевски. Еден латас кој новина се нати прам лице ме нервираш, ми идеш по гангли, ама сепак си еден гига новинар за респект. Его земи го Жан Митрев, мене ми рипа, што па ти толку си рипно по Жан Митрев, па спорам за... Значи срцето ми го сака. Ма срцето ми го пази, другарни го. На крај крајва другарни не е само они двајца. Со тебе беше гонет човек кој има светски статус меѓу уметноста, меѓу перските пејач. Така од друга страна го имаме Трпчевски кој во Македонија после оние што мислиш ти за Жан Митрев со чиот жите се? Живо ме интересира. Кажав негде, јас сум новинар, не сум од вчера, значи се работи за рекет. Човекот е викнат во Македонија, значи не дошол тука, има плата 10.000 евра да формира кардиохирургија. Му даваат простори, за разлика од тоа што се обидуваат овие да му спакојат рекет, 2 милиона евра он дава за опрема. На тие простори друге долго дава државата, своје пари. Друге долго дава државата. После икс време решава да отвори своја. Зошто? Заради тоа што му е попрофитно. Меѓу време создаде генерации кардиохирурзи кои отидоа во државно, отидоа во системи и сегде се успешни. Да. Според последна информација, Геро, ја знае таа, негде 9 или 10 имало само тој тип кардиохирурзи у Македонија. И сега што се деша? Он успео, доаѓа некој холандски од Албанија, кој од Албанија е протеран, да го рекетира овде, да му ја купат болницата за 3 пати помала вредност од градежна вредност со машини. Значи, чека, нема бренд. Приказната за, нема бренд. За Зеко и за Филипче, за Ефи Филипче. Тие се посредници. Истите, приказна. Само се процес. Така? Па, мислам дека буквално е ова така, што го каже Геро. И ние сега што имаме, имаме класичен рекет, кој точно е, во една друга емисија, мене ми рекува, и бетон штип беше рекетиран, точно е. И Бетош ти беше, на истиот начин. Ама се одека ова е јавно предпријатие. Ние реално имаме 2 клиники капацитативни у Македонија, приватни, Систина и Жан Митрев. Така. Не тврдам дека оваа третата на, како се вика, Минчо е лоша, ама народот иде кај овие уште две. Е на Минчо, таму да. Имаш, таму чекаме, имаш сите услуги кои може тебе да те задоволат како пациент. Врвот на медицината е там. И врвот на медицината. Некој може да плати, некој не. Ние искочивме со ова што Србија сега го прави со градинките, со таков предлог. Зборам као вечер МК, као група новинари. Дај ми ти на мене ваучер. Колку кошта операција на срце? Колку кошта еден стенд стајан од судските процеси? Тоа ми е еден од последиците. У приватна клиника. И дај ми ти мене ваучер. 500 евра давам у државна клиника за стенд. Така? Ја имам 500 евра.
и да му жа Митрево викам колку кошта сте? 1000, еве ти ваучери уште 500. Така е. И одеднашка процентот од еден број ќе се зголеми на друг број на пациенти кои користат тие услуги. Тоа е, мислам, стратешка одлука на Македонија да не го јакне здравствениот систем. Истото се уништи во фудбал, го тргна Пандев. Сегде све што вреди и што власта не може употреби во политички цели, види, ја вчера го гледам, министаров и завчера за здравство. Вика, ја не сум знаел што се дешава на онкологија, але знам што се дешава и Жан Митрев. Зошто? Прво да ги подсетам, кога беше короната, сите приватни клиники кои имаат капацитети, беа кај министерот за здравство. Он им нареди да примаат болни од корона. Не побара, нареди, со сила на закон беше одредбата во тоа време на владата. И му беше речено кои мерки се применуваа. Таа хемофилтрација, за која сега луѓе, како се вика, ги терат на сила да тужат за да земеле пари, затоа што некој нивни близок умрав, он ја одобрува. И е во фондот. И ти сега, за да си отишел заев од власт, го држи здравствениот сегмент, фонд за здравство има 500-600 милиона, од ревизијата сега дознаваме дека немале ни сметководство, немале ни финансиски планови. Мислиш на анкетната комисија за повод онкологија? Не, од Заводот за ревизија, едно од редките институции во држава што сочува дигнитет. Завод за ревизија утврдува дека фондот за здравство е финансиски тотално неуредно воден. Уште од ден дончев што го слика со парите што ги ставаш у ташниче. И ти сега дефокусира све ова, идеш на приватна клиник. Еве ке му ја земат. Ќе го збргат од Македонија, го боли уво. Ќе отиду у Немачка, баб 20.000 евра, тоа што има пари. Годишно, кај ке најаш ти кардови хирурзи? Исто и на 9. Цули Софијанова. Он која ќе се оди, не се оди сам. Оди со екипа, ќе повлечи 3-4. Софијанова може работи во било која приватна клиника за така е, така. Има, пута 10 до пари. 7-8-9. Тоа истото што му го правиа порано на Орце Камчев, со, како се вика, да му ја земат Систина, сега истото оваа власт го прави на... Геро, нешто многу интересно спомна за посредниците. На Жан Митрев. Знаете, да се вратиме на да го обобштиме ова бет. Европски стандарт, западен стандарт, ти имаш компанија, јас ја купувам нормално. Ако го правиш тоа, ама без афери, има легитимни... афери кои ми ги прават твои блиски невладени организации. Што се случува во примерот на Жан Митрев? Ти правиш што сакаш, не ми кажи целаница. Ама чекай сега, кај нас тоа така функционира, за жал. Ние имаме парасистем. Добре. Да. Значи, ние имаме пазарно стопанство, основа на секоја, капиталистичко обштество, западно, тоа е пазарно стопанство. Имаме влада која иде од дучан до дучан, патилјаневи ќе биде толку, краставици биде толку, киселите вакви, они одолку, ги средува. Тоа нема, ја не памтам тоа, такви глупости да имаше во социализмот, немаше. Имаше 80-ти, која немаше зети, мораш да купиш лубеница со зети, но така имаше тоа. Ама комунизам, ама на крајот комунизам. Предпаѓање. Предпаѓање, лоша вест е тоа, ако е предпаѓање. Сега ме кажам, сега, еден од парасистемите, а ги ме постави прашањето е, да, јас ке сум фрлил кимка, фрлил око на клиниката на Жан Митрев, или на клиниката на Камчев, или на клиниката, ако сакаш, на истиот, Минчо. Истиот, тези сме го прашали на Камчев ова, истиот. Да. И сега го прават на овие. И сега викам вака. А пошто ова е скупо, скупа играчка, нели? Тоа е сепак инвестирано. Да. Де факто нема човек кој не бил таму и кој треба само да погледнеш, да сватиш дека ова е различно. Много. Различно. Знање, много како знаење. Техника, како знаење, како зграда, како стандард генерално, од оно што е во, нели, државна клиника. Дај Боже ќе биде државна еден ден, после нас нема да не биде, ама ќе биде тоа еден ден. Клиниката нас, добро, ти ке бидеш вечен, ти ке се мумифицираш. Поентава е, го гледа, тој сваќа дека е скупа играчка. И вели, шо ќе му направиме сега? Прво, како вика, ќе мудриме фаул у Цеваница. И му вика вака, сега, ти ке идеш малку притвор, затвор, обвинение, лево, десно, ке ти скоцкаме една афера, ке ти направиме тоа што треба ти направиме. И ти веќе не кошташ, например, 30 милиона, 30, 100. Не, поише тоа многу е реалната цена. Не, затоа не се импровизирам со бројките. Кошташ, ова втора ќе биде малку поточна бројка, кошташ 10. И се пази, ти купуваш нешто по
по десетина или по петина од цената ова, со и купуваш, човекот продава плюс, се купува, се извинувам, слободата. На крај, ја му имам лично казано, иако нити приватно не дружам со Жан Митрев, нити порталот каде што работам плюс инфо нема никакви комерцијални односи по наша одлука. Не сакаме да имаме односи со од наши причини, но се видовме и рековме, ти си осуден човек. Ти си доктор Менгеле. Без да биде судет. Само што ние разговараме овдека 20-та, се ви забравам, ако додека разговараме, доле не дојде Марица, ти треба да биде среќен. Зато што го суди улица. Една тајна ги дрот креја. Една тајна вака. Ама така е во Македонија. До улица некој треба да подгле у... Така, една тајна чисто ти откривам. Ние со Богдан зборете за овој куќе пред 2-3 месеца кога почна и тога се појави дека се појавил купец. И сега тоа малце ги разниша, односите, чека, овој ќе ја проде. Значи, све што вреди у Македонија изракетирано и изгазено, ева го зборе, од футбол до уметност, новинари, спорт, бизнес, све што им носи пари. Све. Ја ќе ти кажам да како изгледа овоа. Значи, една тајна е вака, као нова. Сум имал средба со човек кој е роден на Бучковски, кој лежеше во затвор, затоа што не го изградил во тетово доволно. Роднината лежеше затвор? Да. Што не изгледа? Роднина на него прв соработник, пардон, водоводот у Тетово, аха, ако ти текне. Човекот дојде да се пожали. Зошто? Вака иде организација на оранжериите за марихуана на Заев. Едната од нив, мислам дека и најголема, или меѓу најголемите, е во Источна Македонија, таму лево од Велес. И вика, ние сме тројца. Јас и уште двајца, дадохме толку и толку милиона евра да ова се земе и се стави во функција да произведува марихуана. Процентни зима, првиот роднина на Заев, само затоа што е организатор, советување дека ќе создаде услови за извоз на цвето од марихуана и тако далје, и затоа ние му даваме процент. Он го купува објектот дупло помалце, отколку што на нив им зима пари. И плюс има процент унутра. Не обезбедува заја законски услови, човеков е исплашен, зашто едни од овие инвеститори од Косово, да не му отиде главата на него, зашто што он го донел, па на негов предлог, и муаветот од него тргнал. И што да правиме? Тоа се бизнисите у Македонија, истиве и у здравство. Тоа е само една приказна, вакви има стотина. Ја ти кажам, со имења, преземења ситуација, значи не хипотетични. Истото е у здравство, истото е у фудбал, истото е у новинарство, истото е сегде. Ти ќе најдеш емисија од тој тип, која еднаш веќе добила пресуда за клевета и која на јавен сервис не може да се емитува после тоа. Може кај тебе. У Алфа, ама на јавен сервис не. И втора, и ево тек да ја добие за клевет. И сега таа вика, Жан Митрев направил експеримент. Па у Србија здравството ги плаќа хемотерапиите, хемофилтрациите, здравството ги плаќа. У Германија исто. Значи ги имам тие прочитано и како доказ можам да ги изнесам. Ама ово го земе само како пример. Да, стотици вакви луѓе кои се не ги споминаме, зашто не се јавно изложени као клиника, као здравство, го трпат истиот. Па јас имам роднини со мали фирми, на кои не им се дава да се појавуваат на тендер, додека СДС беше на власт во општинија, сега на централна власт, а ако победи на тендер, му се вика, или сега ќе ти дам приговори, оние после не можеш да тендерираш никош, или ќе го земеш него да ти биде подизводјач за 66% од парите. Тоа се шемите во Македонија. Затоа Македонија не е држава, ово што го кажу Агин. Во држава постојат правила, па и комунистичка да е. Затоа постои југоносталгија, затоа постои СССР носталгија. Он вика, абе да живеам мирно, да знам дете во да ми искочи од 10, дека ќе се врати од 2 со автобус, да знам дека ќе идам на одмор. Па и платата да е помала, голема работа, дали Југо возам, дали БМВ возам, кога мене на детето главата му торба, дали некој од како викаш ти, азиската страна, ќе влезе у карпоши и ќе губо да се нош. Добро, луѓето сакаат сигурност, разбирам, еве, фон дер Лејен ќе дојде, ќе ни подели пакетчиња со сигурност, таблети можда некои, така натака. Антибеби. Ќе не охрабри, да, по илјадити пат, така да го отвори уставот. Геро имаше еден наслов, ќе ги потурне, дојде да ги потурне
уставните промени, јас би рекол ќе ги потурне од карпа, бидејќи ама види па ако претера ќе ги бутне. Значи треба ги потурне малку да останат на нозе да продолжат. Ако претераш, како не разбираат дека колку повеќе притискаат во ваков момент, веќе сите се определени. Кој за што и секој му е јасно колку сад. Не, мислите дека глупи луѓе му Македонија нема, мислите дека ВМРО. Јас не мислам може фондерле став што е таков. антагонистички кон менувањето на уставните измени и така натаму, дека се глупи. Ало, зашто мисли дека постои глуп народ? Многу добро знаат луѓето шо прават. Шо па и европејаните запнале со тој проклет рок до ноември месец. Епа, битно име. Затоа што од нова година Русија е тема и се ја вигран тема. Шо во декември ќе банкротираме. Чекај, пријателю, да го слушаа Мицко до сега сите, и избори ќе имаше, и гласање ќе имаше, и све. Него добре, сите одложија смртта, политичка. Од одговлекување на смртта така, само. Така, таа смрт се одложија кошта. Значи, у таа смрт се одложија измеѓу тебе и него, значи, изборите мај и сега, се потпиша тендер со Регбитола. Што е трагично, што е трагично, истите луѓе за кои сада сама викаше ке ве апсиме, бидејќи со Регбитола прете дубари и корупција со ВМРО. Што зборам ја? Токму тоа го зборам. Луѓето се исти и плюс има од Косово донесена фирма за секој случај за директен трансфер. Косово е тука да е нестабилизиран и ништо не можеме без. Не, Борек Битула за прв пат и косовска фирма работи странска од овам. Значи во меѓувреме се направија нови договори со странски фирми, владата може од 1 до 30% да партиципира во основање, во капитал или на некој начин во удели да помогне странска инвестиција, ако процени дека тоа носи бенефит во вработување све. Е са, дали ќе биде 5% или 30%, е субјективна одлука. Е са, тука со странци има разни договори, тоа треба да помине. Што би се рекло, лотарија е, така, дали само ќе да биде... знаеш, она кој он го спомене Мицковски. Мене пак тоа поише економијата ме интересира. Македонија не е влегува, Европска унија, и затоа некако не ми влегува у глава. Не, нема обтрето тоа прашање, што е немогуче. Не, нема да е равноправна со Франција и со Германија. Не, нема да влезе во Европска унија, може во Шепета, Македонија и да. Во Рикверц, Борија за Европска унија, за тоа што сака Макрон да ја пре друго. Значи, економското. Ние 2025-та. Македонија ќе има долгови по сите основи 1,5 милиарда долари. Тоа е отприлика третина од буџетот што го имаме. Третина оди у фонд за пензиско околу 500 милиона, фонд за 600 милиона за здравство и тако далје, Македонија ќе остане без пари, без странски инвестиции, директни одма вака донесени, Македонија ќе биде земја во стечај. Ја донел СДСМ. Зошто? Затоа што ја задолжил 3 милиарди нови пари од кои нема ниту еден динар во продуктивни дејности и во инвестиции. Не, ниту еден динар. Пари ли се 3 милиарди латос? Не се зафркавај. Зборам сериозно. Ништо тоа за обрнути. Тоа е нешто што треба да се размишля и зашто се следи Мицковски што го збори. Значи, тоа се работите што нас кај одлуча судбината. За среќа, далеко сме од Палестина, приближно исто далеко сме од Украина. Не верувам дека ни бугари, ни срби, ни грци, ни албанци од Брисел исто сме, би правиле војни во Македонија, зашто тоа кошта пари и треба некој од надвор да го потпише. Значи, имаме можност нешто да фатиме што се вика задњи воз, ама за себе, не за Европска унија. Сега да беше битики тука ќе ми заминеше на следново прашање, ама ако Косово има толку интерес или кругови во Косово да дује на власт, бидејќи многу во моди муаветот. Што ако утре ден на избори дуи, нема математика, мислам дека ќе има, но предпоставувам, би сакал да нема искрено као човек, убаво е да има промени. Но што ако нема математика, пак ли со Косово може проблем да имаме? Не, со Косово ќе имаме стално проблем, бе, друже. Чекај, вие не сваќате нешто. Вие македонците, вака фигуративно да ви се обратам, вие македонците, една работа не сваќате, ниту ќе сватите све дека не бидете албанци. Значи, само шиптар може шиптара да разбере, да се разбереме. Што? Само албанец може да разбере, шиптара. Да се разбереме нешто. Системот на крвни садови, на крвна лоза и линија, на Балканот или барем на Западниот Балкан, е толку силен и толку јак што него тоа не е, него, па не е етнички. Зашто вие македонците не сте племенски организирани?
Па зашто не сме племенски организирани? Се стремиме кон демократски организирани. Кој демократија е тоа влечето од дедо Илјо Малешевски, така? Па ја влечеме се кога ја влечеме, тоа е. Види, не е битно. Поинаку сме живееле последни 80 години, тоа е. А дома, дома го имаме и ние на некој начин, а не се знае кој одлучува. Дали го имате, да. Чекајте, чекајте. Ти ја дефинираш албанската политика како племенска. Чекајте. Викаш крвни садови се врзани. Еј, Латас, не сум ја од Патишка река, да е некој друг најди така да го добри. Значи прво се разбереме. Значи, од Патишка. Геротреска. Геротреска. Слушай, се разбереме. Не ме разбрате што сакам да кажам да бидеме начисто. Па двори македонски да те разбереме. Крвната линија на албанците на Западен Балкан, водени генетски по традиционалност, по менталитет, по структуираност фамилијарна измешани секој со секој околу Југославија што се измеша едно време, само што е на едно генетско исто ниво. Не признава ни граници, не признава ни правила, не признава ни прописи, ни ова, ни она. Е, па дозволи се да го завршам прашањето што го постави он. Дали ќе имаме проблеми со Косово? Додека постои проблем во Косово, истиот проблем ќе постои во Македонија. И обратно на некој начин со тоа што многу поголем, појако и симптоматично е тоа, појако е влијанието на Косово во Македонија, отколку македонското во Косово. Иако по вашите некои пресметки, овој 2001 ја почна косоварите на. Не, не, пресметки математички е така. Математички да, и не докажавте ни со име ни со прием. Како фази. Они дошли од тама, нема веза. Ај да не бегаме од темата. Да, значи, па значи проблеми ќе постојат. Постоиле и ќе постојат затоа што менталниот склоп е тој, е pluribus unum. Значи кога зборуваме за оној српски феномен, докде е Србин, де има еднок Србина, до таму е Србија. Истото е кај албанците. Ама таа политика не е во Србија. Тоа го кажал некој пред 100 години кој никад не бил функционер во државата. Како се да ја земеш ти, што ја знам, Страшо, како се презиваше на МАК, што беше, кажал нешто. Да бе, тој е космонаут, мислам. Кажал нешто, или оној од Интегра, со, кажал нешто. Интегра, Интегра, голема работа што кажа. Добро ли, тоа е... Политиката го легитимира народот, а народот ја легитимира политиката. Ако може, значи, Агим, окей, ки имаме проблеми со Косово. Ја ти гадам те, па пола албанци у Македонија ти се косовари у ствари. Сме имале проблеми во минатото со косовари. Уште толку Бранко ти ги донесе. И фала на тоа, а но прашањето е кога водиш политика и кога градиш на држава и обштество е, дали ние можеме да создадеме, да живееме со тие проблеми, да ги решаваме, и да живееме со нив и да создаваме некој обштество. Многу во прашање е оваа држава, чека сега, оваа држава, ја барем паметам, најмалку 30 години, секоја година пропаѓа. И се вика готово, до крајот на годината, клучен пропадне, момент, да. Ќе туриме клучна врата, сега, ако не се случи ова, готово. Откако да. Знам, значи, од моментот кога држава, не знам дали се сеќава, те почна со некаде, ако не се лажам, 150 милиона евра, марки, пардон, германски во тоа време, девизни резерви. Значи, тоа беше држава на послаба фирма. Толку сега имате бизнесмени во Каузаев лично. Да. Девизни резерви по човек. Резерви не, па не пари во употреба, него само резерви. Него му се толку за заеви да. Компанија се 100 значи, беше резерва. И пак не пропаѓа државата. Затоа што, пазете се, како да кажеме, еве дури да замислиме хипотетички, пропаѓа Македонија. Ама тај пропадната веќе, пријатели мој. Е, добро да што ќе има овдека, сега ќе умрат луѓето, ќе паднат зградите, не, фирмите нема да работат. Добро, еве очекуваме ти да го дадеш чар, ето да го кажеш тука, значи треба вака ама, се напријате. Не, а ги мислиното продолжува, значи како държавата, бе, пријатели, државата, не е, државата не е само апарат. Ние треба да престанеме да размислиме. Прво треба да ги закуваме зборот држава и земја. Ова е земја Македонија во која живее народ, постојат стопански субјекти, постојат уметници, писатели, после... такви тако тебе. Ама после 30 години ли треба да го поставиме ова прашање? Ова прашање треба да се постави првиот ден која се осамостали Македонија. Ама секогаш е така. Пред да се основа ова држава, било друга држава. И ти доведе ситуација до ова каква што е актуелна.
и не се живее лошо. Ти имаш држава без иднина на овој начин. Не, друга истата. Не постои, не постои такво нешто. Категоричен сум во тоа. А не постои значи, такво нешто. Послушај малку. Зашто се отвара палестинското прашање во Македонија, пријателю? Не се правите мутави на сила, бре. Имаш држава, која што ја ти ја дефинирав неколку пати и станав досаден. Држава акционерско друштво на етноцентристички партии. Добро да, акционерско друштво, ништо друго. Имаме наследници, имаме деца. Не гледате вистината у очи. Чека сега, запри малко. Имаме деца, имаме внуци, имаме луѓе. Кои се побегнати. Тачно е. И останавме ја и ти да мудруеме тука, така? Е, па дорово, тој ќе имаме убав пензионерски дом. Нели, одека и ќе уживаме в пензионерскиот дом. Ама не е така ситуацијата. Значи, обштеството има една од моките на едно обштество, на било кој обштество, на една племенска заедница, како што ти го дефинираш, нели, албанците на Косово и така. А не ми мести, ја не реков племенска заедница. Рече баш така. Пази, чекай. Добро, пријател, не е важно, не е битно, повлекувам. Племенска, све зависи со кој подсмев го кажуваш. И од шиптар, до шиптар има разлика. Организирана... Едно е дупачка, друго е фраза. Небитно е. Ја го прифатим кој дупачка, да извинеш. Агин, постои заедница и една од моките на општествената заедницата е да се перпетуира со многу. Кирил, мора да те прекинам, само за да не го заборавам. И ке се обновува. Ова е од мојата струка, значи ја и студирал и економија и политика. И сум дипломирал двете. Ова у политика постои още го збориш ти. Таја теорија на Вуве Шваби се вика до душе, така е накрстил некој ирец на времето. Вуве Шваби шо и да ја правиш, колку е помал народот и заедницата, полесно преживува и обстанува. Така он кажа, во време затоа пропаднале исламско, австро-угарска, отоманска и така да. Не е така. Ние се бореме за квалитет на живење, за преживување. Се борат у Палестина за преживување. А ние се бореме за квалитет на живење. Една граница ги дели Молдавија и Романија. Па уште една граница ги дели Романија и Унгарија. Лака, да те прекинам, у три света живеат. Да те прекинам. У три света. Вака велат... Агим, постои Косово, ти велиш не е држава, Агим вели не, држава. Не, да зборам за Косово. Момент. Ја само за Македонија сакам да зборам. За Македонија, Косово. Македонија... Легитимна не. Држава, што вам ја? Предност дајте на герове мова. Каде е квалитетот подобар на живот? Во Македонија, Косово? Или Албанија? Слушај, ти кажам, у Косово во моментов се поорганизирани него ние овдека. Одат понапред, побрзо. Абе, гледите вистината на очи, бе, бе, зашто бе? Абе, кого лажете, мене или народ? Во Бугарија и во Романија, гледајте вистината на очи. Албанија 50 години ти беше у црна дупка, е, затворена беше. Ајде, бевме 50 години пред Албанија, у црна дупка беа, ми бевме шизици, американци, глумевме за не. Чекай. Сега Америка, сега таа, за 30 години отварање паралелно негде се отворивме, ние се осамоставивме, они се отворија. Они прилипна 50 години дупка, ги прилипна овие 30 години, тоа се веќе 18 години. Значи, во временски кус период од 30 години, од 90-та, почетокот на 90-тите наму, Албанија тебе те шиша за 80 години. Што значи те шиша? Нема корупција? Пази, ти имаш тежкал, чекај. Што ти имаш шиша? Јас да се мишам. Ама отишол бе 80 години напред. Ама дај ми ти мене корупција, дај ми да ми ја фаде изградил. Значи, не збораме мотивно. Земја Бугарија. Абе, не. Земја членка на Европска унија. И доста зборите, бре. Чекај се, ти параш од Србин да ти брани Косово. Не може тоа. Даде затоа нема потреба да го враќам. Ќе се договорите за Косово и Метохија после и за мене. Да го подржам. Зошто? Не е така. Молим те подржи. Не е работата, ќе ти дам пошто. Што не е така? Не е работата дали ние ќе преживееме. Ние ќе преживееме на индивидуални вредности. Работата е што ти уништуваш услови за по квалитетен живот. Уништуваш, гониш интелигенција, бизнисмени и политика, новинари, спортисти и се што не е под твоја контрола во државата. Со тоа го намалуваш капацитетот за промена и за подобрување во фудбал, во новинарство, во спорт, во музика. Никој не сака во дувална корупција да функционира. Така, да. Тоа е прво. Второ, кај што ти ги ја корумпираш собствената политика и влада, увезваш од Косово политичари и бизнесмени кои да ја докорумпираат и со нив делиш корупција, не на територија која не е под владење на закон. Таму колку луѓе бегаат од Интерпол на Косово, колку луѓе бегаат од други полиции и криминали на Косово, па и Срби, исто така и Црногорци. За да се сокријат и да не бидат гонети. Сето тоа што се дешава. Не е поетата дали ја Сабајле ќе станам и ќе преживеам. Работата е Сабајле дали ја ќе живеам подобро од вчера. Тоа е поентата. А они живеат. Значи, ја сега не сум ВМРовец,
Прво не можам да бидам, имам српско презиме. ВМРО-ест на кој начин сакат СДС да ги прикажат ВМРО-овците. ВМРО има Срби, ВМРО има Албанци, ВМРО има Турци, ВМРО има Македонци, нормално доминираат. Зошто? Која год биле на власт, дури и оној Љупчо Георгиевски, полуписмен, со книгите што знаеме како ги пишуеше и кои се одржини, он за себе се легитимираше во јавноста, имаше влада која повеќе градеше, повеќе градеше. И подобри економски резултати постигна од сите влади на сада само. Го имаме Груевски, независно од ова што сега го прави, со ДУИ, за да може да се врати и ДУИ на сила да остане во една влада со ВМРО. Бидејќи нема никаква дилема дека ВМРО ќе победи, ја затоа не гледам што се случи. Ја мислам дека ќе тепа ВМРО и тоа. Ја мислам ВМРО од 55 до 63. А сада само е многу испод 200.000 гласа. Тоа што се си прашање, да. Ова е битно затоа што тоа го менува квалитетот на живот. Разбирам. Нас ние сега раа душата, не паѓаме у Нови Јалти. Дали кидеме со Русиве? Не, Газа, не. Тука расчистено е. Македонија е земја која има европски конекции и која има проевропска политика. И ВМРО да дое, па и ДУИ да дое, па и сада само да дое, можда некои ситни партии. Од овие забегани како левица има некоја друга продукција. Извини се, јас имам прашање бидејќи ќе можете. Ние имаме проста ситуација. 12 минути без 65 пратеника разбирам, за стабилна влада. Разбирам. Ако Максо кој искочил од СДС ма земе 5 како што му предвидуваат. Ако ВМРО земе 55 како што минимум му предвидуваат. И ако со албанските партии направи коалиција од барем 10 пратеници, ние ќе е влада над од 65 до 70 стабилна. Од овие десетина кои би влегле во коалиција со ВМРО пратеници, ние да не е дел од овие корупцијски афери. Само да кажам за коцкањето. Да, Македонија има премногу кладилници. И сега ти шо преш? Дали дете во Кискоќи по студов дома и ќе отида ќе уплати тикет у, како се вика, коцкарницава и државата ќе го даноче, или ќе седи дома на лаптоп и ќе укуца да, се глупави оправдување, 100 кладилници пред себе и ќе има, и ќе ја укуса истите зашто, за да доби Артем Груби 3, а не смеја по закон има ни една. И наводно било тоа за да се одалешат од школите. Геро, тогаш... Па не иде школа, но школа ќе се коцка дома на телефон. Сивовие гимнастики со измена на кривичен законник, со носење на закон за амнестија, со некои играри исто околу правото на аболиција на Пендаровски, со најава дека до декември Врховен суд ќе ги преиспитува аболициите дадени од Иванов, малтене неколку предмети на СЈО веќе завршија. Пришто, принципијално мојот став за СЈО е се што допрела Катица Јанева, требало од корено темел да се проверува, да се дератизира и така натака. Но овие гимнастики, мајќи ја предвид известноста на политичката разврска, зошто се права според тебе? Ете, тука убаво ти рече. Прво, имајќи предвид принципијално, е сега ќе кажеме принципијално, јас имам проблем да се изјасам за овие прашања. Океј, ќе почнем од позади, од непринципијалниот аспект на овие потези. Се прави обид, некаков чуден обид, неразбилив, катастрофичен, од естетска смисла ружен, грд, невиден, да Никола Гријевски биде тој што ќе го спасува СДСМ од пораз на следните избори, не од пораз во смисла дека ќе изгуби изборите, тоа е известно, туку од пораз во смисла на тоа дека нема да биде дел од следната влада. Што е идејата? Некако да се направи, а сите надежи се фрлаат во некакво враќање на Никола Груевски, тоа е тој филм. Неверојатен филм. Неверојатен филм. Па е не политички. Као што беше уставната измена, као што се... Да, апсолутно, апсолутно. Па е надворот закон. Да, и сеја надворот закон, устав, надворот, не постои сеја. По мене, надворот логика, а од аспект на СДСМ, надворот секаква естетика. Нема погрдо нешто од тоа, СДСМ да го спасува Никола Груевски. Па по-добро да го спасува, да кажем, тезок двор, Киро да стане, па да го спасува некако иде. Извини, врди се, че пан на моја доагете. Цело време и двојцата на моја доагете. Добро, ќе дојдеме последно. Тоа само да ја завршам, да. Завршам основната теза во математиките за ова што прашуваш. Mm-hmm. И сега, целиот овој мастрав на решенија, законски, полузаконски и така натаму, со европски знаменца и така натаму, се прави да се стокми сликата така, да се случи оваа комбинација,
Пришто некој ќе го ослаби ВМРО. Не, не може ВМРО да ги изгуби изборите, може би нема да биде толку драматичен скорот или резултатот, но дефинитивно мандатот ќе биде во рацете на Мицкоски. Поентата што е на крај? Со мандат во раце, Мицкоски да не може да состави влада. Тоа е спасно. Тоа е ендгейма, нема друга... Што идејата на СДСМ? Добро, губиме избори, ама друг да не ги добие. Нити ја љуби, нити ја другом даје. И значи, повторно ли се уставните измени како ваучер, кој што би го имале од Западот, би играли, како што беше дури математиката тоа, по изборите 2016? Дури и тоа, а па таа математика, па мене ми е најтрагична. Може, помалце е можна, сега со 42, ако не можеш, утре со 55, па ич. Таа математика е, таа комбинација со уставните промени, дека со внесени Бугари во остав, со тапкање под рамо од фон дер Лајен, од европските бирократи и така натаму, кои за година дена ние и овде ќе ги забораеме, бе, која беше таа што доаѓа со Скопје? Ќе го забораеме. За 5 месеца ќе ја забораеме. Без да мислиш. Која година дојде Меркел? Без да мислиш. А? 10 години. Не, не, ама не ти текне, како ти кажам. Управо се. Меркел е забораеме. Кој беше пред шеф на Европска унија пред ова, тестираме разговор, пола сад мислиме, мораме Google да видиме, Јункер бил, замисли, некој Јункер. Тие си бирократи кои ти ги нема. И сега ти на тоа да градиш политика и да мислиш дека ако тоа го направиш, тој трик си го растурил, си собрал пак 7-8 пратеника и си ги вовел бугарите в уставот, а утре немаш ништо, бидеќи процесу ќе трае 8, 10, 15 години и така натаму. А ти си криминоген во својата срш. И ти доаѓаш на избори и мислиш што македонците, доминантно македонците, бидеќи албанците, ќе се гласат у принцип за албанци, нели? Ќе гласат за мене. А нема шанса, губиш, па тоа е контрпродуктивно, не знам тоа како не... Како не го разбира? Именно, тоа е абсурдно. Има решение за сите проблеми, па и за тој проблем. Ама постои решение кое е во интерес на македонските национални интереси. Може такво решение да се најде? Има, Герод, говор сам Аја Аги. Едно хипотетичко прашање само сега. Аги, молим те, два пута го... И мајки ја преди тоа, окей, еве Аги. Не, мајки ја... Ја имам право 20% ги искористив, ако може уште 10%. Ти, не, ти имаш 35% со се диаспора до виден. Слушај сега. И мајки преди, сега се зборува Европа на 2, 3, 5, 7 брзини. Дали... Лани, ако не ја подпишевме преговарачката рамка, и нели се уште немавме никаква преговарачка рамка, после овој нов проект Европа на 100 брзини, ке имавме прилика за подобра преговарачка рамка, нели бидејќи обврските ќе беа помали, како и придобивките која ќе трневме по скалите нагоре. Односно, дали не се, дека се зезнавме, но дали не можеше да се антиципира нешто вакво, па рече, чекайте, не подпишуваме сега, изнесете го новиот план за проширување на Европа, па тогаш ќе седнеме повторно да разговараме кој филиан Луѓе. Прето, многу едноставно има одговор на ова. Има една српска фраза, знаеш ли шта е посреди? Шта е посреди во смисла што се случува? Не, вика, шта е посреди? Па вика, четвртак. Вика. Така да, ако не се подпишеше, он ме свати. Да. Шта е посреди? Четвртак. Добро. Значи, да не се подпишеше, многу нешта да не се направеа, животот ке течеше и понатаму сонцето ке грееше, вода низ вардар ке течеше. Значи, ние се бавиме со политика која лар пур лар, веќе подолг период. Ништо драстично, ајде, рецимо врзен... Објасни лапурлатизам, шо е дека тоа е само по себе и за себе. Ама сега гледачи е... Лапурлатизам, јо. Уметнички е тој појам. Јас сум архитект, знам што е лапурлатизам. Да, и се шо правиме? Ајде, врзано за нас. Ние сме дел од еден конгломерат на Западен Балкан, кој што исто стреми да оди која многу Европа. Што кај нив се смени, ништо. Зашто цело време, кој што вика, и потпуно е управо Бранко по тоа прашање, се мислиме дека ние со некои наши ситни потези и одлуки и така натаму ќе го менуваме светот и дека сме фактор некаков. Значи, и да ништо да не се направеше, ништо да не се подпишеше, ние ќе бевме на исто ниво. Латас има потпуно право за една работа, и ако не се слагам со него по многу питања, Али, најредже би го нокаутирал, али така и не зборам. Ма, тоа учај, да, туче. Али, има потпуно право за една работа. Дали ја живеам по-добро од вчера? Тоа е суштината. Тоа е суштината, Лаки. Па, нели е така, брш? Дали боле од вчера, тоа. Све друго е... Не да бидам коланджанец. Дали е боле од вчера? Молим лепо. И тоа е преценната теза. Све... Живеш по-добро од вчера. Имаш боле коло од вчера.
Боља со облака што вчера. А тоа ти те знаат ли за машин зборище? Абе да беш. Живееш подобро. Не, да, не, немој може. Живееш подобро. А зашто зашто живееш подобро? Добро ме чув, човек оде поголем оптимист. Добро човек. Дајте му право да е оптимист. Сега сет напредуе, како не е тачно? Не е тачно. Секој стандардно се слага телефонот на градење, стандардно на ова. Не е тачно. Кој те плаќа? Боље се храниш. Кој те плаќа што зборуваш вака? Сорос. Америка, Русија, кој, не знам. Е, само да би рекол Сорос. Па не, ти се сам си искачаше тоа. Ајде да завршиме тоа што. Да, да, кој време тоа. Дуго чок пут, ево за не никој живе. Не знам, не знам спа никој дури. Слушай, чекай, чекай, стално да го ставаш Латас до мене друг пут, това како Семео ти е по-уба поред мене која седи. Слушай, не, наредниот пат мора да се измешаме. Многу ми се согласувате некако, мајко ми стара. Не е наарно ова, косовско прашање, ке решите, свесни ли вие. Затоа постои Курти ќе ви прати луѓе да ви ликвидира. Затоа постои Балкан. Сите Албанци и Срби да бидат во иста држава, а утре Европска унија за и Македонците да бидат во иста држава. Значи тоа е чисто вака да знаеш. Целиот сет на иста значи, држава. Значи па не Албанци ќе испочаме. Се зборуваше преска против неолиберализмот и тие идеја иста држава. Не, неолиберално иста држава на српски офи и како се ка премиер и на српски претседател и албанскиот премиер. Јас како потомок на античките македонци не се согласувам. Они не се љубуваме што се ми волиме. Не сака да се тепаме, ние се игра да гледаат. Точно, ако нема конфликт, нема интерес. Тоа ми сика прави за градинарство. Види, просто да го разјасниме ова за Геро, сакам ја имам друга логика која мислам дека дава одговор. Две минути имаме до три, еве, плафон. Деве тоа као брза брачна. Добро, четири можам да издействувам. Стварно му разрешувам. Груевски беше голем премиер. Со големи резултати. Метар и 90 беше голем. И со своја историска улога по делот на она што значи трансформација на Македонија во едно општество кое с голема обработеност, с големо образование, с големо градење инфраструктура и све. Тука ставаме црта. Е, кој го плаќа? Не, тука ставаме црта. Јасно. И тука јас не можам да кажам дека таа власт била лоша, затоа што по своите резултати е во некои економски параметри 10 кратно подобра од оваа. Лакиме се okay. Okay. Македонија, се параметрите на задолжување и така далее. Само момент, застани. Агим, ние пошламе овдека со власт која создаде пара институции, као што е СЈО, што е спротивно на Уставот, бидејќи органи на прогон може да бидат само јавно обвинителство, односно обвинителство тако се надлежи. И почна со гласање у собрание на влада која немаше 61 глас, потпис на записник кој не е од овластено лице, па потоа преговор у преспа кој го потпише министр за надворешно одношто председател на држава и тако натаму. Ова што сега се прави трик да се ослаби ВМРО, мислам дека автор на тоа е ДУИ. Многу повеќе од СДСМ. Зошто? Затоа што ДУИ е владетел во Македонија, не СДСМ. Не само заради бројот на министри, туку и заради количината на пари која контролира, особено онаа која е надвор од државна контрола. И врските кои ги имаме на Балкан, со Албанија, со Косово, со странци, со амбасади и така далее. И битичи како да го потврди тоа со реакцијата на Матеја. Јас лично мислам дека Груевски не би се нафатил да уништи својата историска улога, да работи против партијата која го создала, зашто тоа не му се исплати. Нема зашто да го направи, се обрука себе, своето поколение, своите две керки, утре да бидат предмет на подсмев и на презив, мисле да се фала со резултатите на таткото како премиер. Значи, тука точка става. Како премиер. ДУИ ја отвори оваа афера, ДУИ рече дека преговарале, нивни два министри наведе председателот со кој разговарал, и тој што е вице-премиер, а сега за надворешни, и тој другиот за здравство, што е исто така сега вице-премиер, сега само гледа Кјароко може да се очеше од планов на ДУИ. На ДУИ му е битно да го натера ВМРО да ги земе ниво влада. Зошто? Ако може Груевски, понадуи планот, не викам понагруевски. Јас длабоко верам дека Груевски би се засрамил сам од себе и сите што го познаваат, кога тој би дигнал две букви против ВМРО, а не да два пратеника. Но, тие се обидуваат да он има 4-5 пратеника под контрола Груевски, да утре дојде на 54-5 ВМРО без тие и да овие 4-5 речат, ние ќе ве поддржиме исто во гласањето, ако ДУИ биде албанскиот партнер. Тоа е на ДУИ шема. По мене. СДСМ нема никаква шема. Затоа што нема никаков начин да влезе во идната влада, освен со силен диктат од надвор. Ама на македонците од диктати име веќе помината граница. Затоа мислам, колку пати повеќе фон дер Лејен ќе дојде, толку полош ќе завршат. Со 54, 5, 6, 7
60 пратеника ВМРО, па нема да гласа за никакви уставни промени, па што сакаме кај се деси. Јас мислам дека и тие сценарија што ги кажуваш нема шанса да се реализират. А пази, потоа следат локални избори. ВМРО истера 50 скоро градоначалници без ниједна коруптивна афера. Да, се ја уште сега, кажа, за сега може така се каже. И треба да памти, и тој ше ке дојде на едната власт. Државниот завод за ревизија остана од јавните институции едно од ретките која го сочува образот во овие процеси и во времето на ВМРО даваше извештај кај што владини организации, дали ги процесуирал некој, тоа е друго. Да им дам по 30 секунди само ептен и сега исто така го прави. Државната изборна комисија доби шут карта од обвинителство, прекина соработка со тој што кој треба соработува. Тоа треба се памти. И утре, ние ќе бараме наредната власт, као јавност. Сакавте, викавте, многу лесно закониве, многу лесно застарувале. Е па, вие што сте очарената револуција, побарате од идната власт да го спроведе правото што го барате, кога вие ќе паднат. Ке имаме прилики да зборуваме и понатака се разбира. Аги, 30 секунди замолувам и уште толку за Геро Ептен. Кратко и јасно. Мора да звона звончето. Што год да се случува, какви год да видат изборите, кој год да победи албанците, ќе го крстат владетелот. Што значи, стара, веч виđена приказна, дежа ву, на крај албанците ќе речат, ти ми се свиѓаш више, идемо дали. Геро, поддржувајќи го твоето право на оптимизам цела вечер, ми се допаѓа што си оптимист, заврши ја емисијата ти пред да се одјава. Само да кажам, моите информации зборуваа дека планот за ослабување на ВМРО како победник на изборите е заеднички план на ДУ и на СДСМ, бидејќи идејата е сето тоа да заврши повторно со една широка коалиција. Не заборавајте, имаме искуство со две такви влади во историјата на Македонија во последните 30 години. Тоа е планот. Меѓутоа, дефинитивно мора да завршуваме, да. На Македонија е потребно процесот да биде во политичкиот процес, да заврши со легитимни избори, со безуцени, без вакви сценарија, без надевање за враќање со бел конј и конечно да добиеме одговорна политичка влада, бидејќи стабилност на Македонија во овој период е необходна, а стабилноста може да се обезбеди само ако волјата на гласачкото тело реално се пресика во изборниот резултат. Благодарам, Бранко Геровски, Агим Јонус, Драган Павлович Латас, звона звончето, затвараме, се гледаме повторно, за некоја недела ќе се договориме кога. Ептене, конец филма, две секунди. Ти мора да одговори на наградно прашање. Фала ви што ставате со нас до самиот крај, се гледаме утре по 22:30, до тогаш гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, изликувајте собствени заклучоци и надевајте се дека Латас и Агим ќе го решат косовското прашање. Добро век, Македонија, главата горе. Yeah.